Добро вечер, дечки. Добро дојдовте во нашата нова епизода, трета епизода од втора сезона. Втора сезона. Наш денешен гостин е Ѓорги Ичев. Ичев. Од Струмица. Репрезент, Репрезент. Директно од Струмица. Добре дојде. Добро ве најдов. Како се осеќаш? Добро. Добро е? Прилично добро, да. Има тремичко малце? Малце. Да. Почетно. Добро, прво трема. излагање ти е ова јавно, Да. така? Да, да, да. И ние имаме трема малце, зашо одамна немаме снимано, не треба почесто, баш тоа зборевме, зашо Нареден јеби га, месец не сме пак ќе ние дојдеме. Водители, така е, ќе дојдеме заеднички со некој Ама, колега. окей, сме Б витаминче, има тука за Смирување, контрола. Да, така да тераме лабаво. Кажи ми, дали вака за добре дојде у Скопје имаш некоја честитка од МВР со нашиот безбеден град? Не. Не? Добро е. Пошто кај вас мислам Примерен дека шофер. нема во Струмица нема Струмица, уште. така? Нема, нема. Да, малце по можеби чудно за некој што не е навикнат више на овие правила од 50. А во други Може ти градови падна чудно, па пуштија? Добро. Па во некој, Тетово, мислам дека. Тетово, Скопје, не знам Ќе уште кој. стигне и Струмица сигурно која тогаш. Нема многу улици, не се вози брзо. Океј е Струмица. Па и Тетово да не има. Не знам, ако Не нема сум бил врска со како и да е години. добро за сообраќајот ова, не е. Се надевам на враќање да нема казни. Нема 50, ако си Ако не те почитуваш. дочекале, да не те, Темпомат. не дај Боже да ти испратат со Тебе ти има стигнат? Уште не. Не? Не возам кола. Како бе не возиш кола? Не знам, мене ми стигна, ама кога беше тестот, нели, додека не беше Добро, активирано, помена, нели, да. имаше месец, два, Да, да, да. не се казнуваше, тогаш ми стигна. Ако е малце ред да има. Брат, супер е тоа, мене ми се свиѓа, само што не разбирам ова со зимање на коли што беше ситуацијата. Тоа Надевам само дека не го нема почитувам. потреба ни да разбереме, затоа што Нивна работа. примерни шофери сме. Да, сега на еден колега што тетовира, ајде нема да го именувам, му ја земале колата, многу скапа и добра кола, Dodge, За? зашо многу бучава од му Е, па добро, му ако правела колата. ако бро. по децибели Има тоа по децибели Ма нешто, зашто, тоа се глупости, човече? Опомена треба нешто, како може кола да Брат, ти не може земале, бе? опомена на закон што веќе постои Не се разбира. Мислиш? уназад време, да, па Па инспекции они- како па можат опомени они прават, а да те постои тој закон. Со мотор може да те застанат да ти го измерат отпугот, ако е погласно од што треба. Зимаат? Не бе. Да. Немој бе. Колку и да ти е скапо моторот? Без разлика. Без разлика. Тоа е држава. Нарушуваш, да, да, да. Тоа е држава. Све средивме, уште сообраќајов остана да се среди и ќе сме на коњ. Ичка, добре, дојде уште Добре еднаш. најдов. Добре Одамна најдов. Фала збориме, за одамна покана. договараме. Да. Фала ти. Фала ти. Време беше. Мило ни е што си тука. Да, време е. Ова е се за тетовирањето, за индустријата, за... Ти си роден 14 јуни 81 у Струмица. Имаш 44 4. Јуни години. 5. Изгледаш младо, изгледаш свежо. Кажи ми, Фала. кажи ми почетоците твои, како во Струмица тетовираш 25 години отприлика? Па да. На твој 99-та, колку му доаѓа тоа? Ноември. На твој колку? 16. На твој 16. Прилично рано е тоа. Да. Ја имам почнано на 27. 16, 17, средно школа. Како ти доаѓа тетовирање у Струмица? Случајно. Имало некој пред тебе? Да. Како е тоа Господин, случајно? Супер. Случајно. Мој добар пријател, по цел ден кај него, се гледам. Тетовирал и он? Да, да. Homemade се, немаше студио, немаше ништо. И кај него. Тоа е која година? 90? О, од 96-та, 7-ма. 96-та, 7-ма. Ле, ле. Јас сум роден 97-ма, не сум бил можда роден кога си почнал ти. Ротринг туш, електромотор. Чекај, имаш некое пред тоа, секогаш ги почнуваме вака муабетите, не знам, средноуметничко, Не, ништо. цртачки школи, Не, ништо. ама си цртал Да, да. Само и хоби. пред тетовирањето. И пред, да, да, да. Нешто графити малце. Сите скоро што тетовираат, почнале со графити. Еве, Па јас добро. Многу, многу што дошле Има, тука, немаше почнале со нешто кој графити. знае колку да цртаме или било што, ама пак на хартија, тука и таму некој ѕид мал. Да, да, да. Како си се тагирал? Е, немаше такви, од кај Не? да знаевме ние у Струмица без интернет и без се за так. Не, Кога почнуваш со тетовирање, нема ни интернет. Нема ништо. Интернет, Списанија? Немаше ништо, списанија не. Имаше пријателот мој од Германија некои списанија и дизајните ги прецртав од него од списание. Но некои каталози. Да, имаше два, три, четири каталози или фотокопија Нас или ни ова нацртање. се нестварно, мислам, не можеме да го замислиме, зашто ние сме генерација родени со интернет, со компјутери. Чудно беше, добро беше, тешко, ама убаво, да. Различно од сега, види, и сега не дека е лесно, ама сега потешко е да се пробиеш, тогаш било полесно. Да. Зашто сте биле помалку. Бевме само двајца, не сте биле многу. Сега се И прогресот е многу потежок за разлика од сега. Мислам дека стигне сега за година дена стануваат добри артисти. Да. Зашто сега за 3 години можеш како за 15 претходно. Да, да, да. Така. Стварно е така, човече. Па да, некој пример од неговата генерација што му требало многу поише време да, нели, да се надградува, да има од каде да гледа што се дешава по светот. Сега е предостапно, значи само два клика на интернет. Ајде, ќе зборуваме после за дали е заситена тату индустријата и слично. Ајде, ве, дали ти текнува првата тетоважа? Да. Детали за првото седнување. Првата тетоважа трајбол околу нога. Уште стои мој. И имаш видено ускора? Да, да, да. Да. Уште ја нема покриено, си ја носи уште. Колку има? Дека му е прва на тебе, можеби, затоа му има сентиментално значење, сигурно. Прва моја, прва твоја, уствари, да, да, да. Да. Си ја стои, си ја носи. Добро, уште. Како ти било, паника ти има фатено тогаш, да, мислам. Дефинитивно паника. Он прво сам почна да се татуира. Ама дојде на дел кај што не можеш, само вика: „Ајде сега ти си на ред.“ Тука имаше убедување, ајде ќе биде, не бива. И беше ти скептичен дали уопште да почнуваш или сигурен беше? Не, не, ова не, сакам не, не. Не? Не. Сосем случајно, сосем случајно стана се. И после другари, детска работа, 15, 16 годишни. Би променил ли од денешен аспект? Мислам, дали би го направил истото? Да си на... Да. Уште, значи, 100 правилен животи да ги има, уште 100 животи исто. Значи, правилен чекор било, правилен потег. Ја тоа баш зборам со луѓе, според мене, за мене, ова е најубавата професија што може за мене да постои. Као што сакаш да ми понудиш, да бидам НБА кошаркар познат, да бидам било што, не знам, нема да го одберам тоа, ќе го одберам ова. Дефинитивно. Се се дешава со причи. Ама ете, на почеток си бил скептичен. Као, ама тоа е валјда стравот кон непознатото и не си бил сигурен. Друго време не мислевме за кариера, јас ништо, да, па и појма немав дека ќе бидам, ќе имам студио за тетуирање, ќе со гостувања, со конвенции, со било што, кариера да живеем од тетуирање, никој пат. За нас беше да имаме тетоважи. А како тогаш е во Струмица се гледа, ги прецепирале луѓето со тетоважи? Дали ти текнува? Како и секога, секаде. Не, сега можеби е сменето, не е дека исто. Како и секаде, да, окей, ама еве од твој аспект, дали ти текнува? Не се тетовиравме ракави, не се тетовиравме цели грбове, беше се мали тетоважи. Ситно, малецко, не се гледале толку. Мало, да. Добро, еве, кој ќе си кажал. Беше прифатливо, не до толку како сега, беше окей, не беше. Еве, кој ќе си кажал, не знам, дали си имал некоја ситуација, лоши вулгарни зборови на почеток, во старт пред тако? Не. Не. Ја имав сега, ајде ќе спомнам, на стори стаив ни пиша еден, вие сте дувло со демони, полно дувло со демони. Не ме чепкат. Коментари. Не, мене беше смешно, ја го стаив на стори, дури смешно ми беше. Видов, видов. Дувло со демони, Бог да ве казни. Тоа му беше коментар. Да. Видов. Ја имам често такви коментари, искрено. Не, никогаш. Најверојатно зашо се експонирам поише и тоа си иде со Да, со сигурно. Ама и многу е подостапно сега да видат сите што има на интернет. Порано не може да видат кој е тетовиран, што е тетовиран. Брат, се дешава, извини, памти што сакаш да кажеш, се дешава особено на девојчињава што работат со мене или со други што сум зборел, пример да иде, не знам, колешка у трафика, летно време, цела истетовирана и продавачката или некој да искоментира: „Девојче, на што личиш?“ Срамота. Добро, и ден денес, значи, има такви коментари. Да, ама и за коментари, и за коментари е многу подостапно затоа што сите гледаат, има кај да видат дека е тетовиран и не се тетовиравме толку многу како сега. Да, не било видливо. Дали мислиш дека сега тетовирањето е малце искомерцијализирано? Да. Ама тоа си иде се е искомерцијализирано. Да, се е искомерцијализирано. Што не е искомерцијализирано? Секоја професија е искомерцијализирана. Да. Ама што е комерцијала? Чекај малце. Што е комерцијала според тебе? Па не знам, еве, порано ако се Ова е комерцијала, ние моментално се комерцијализираме. Океј. Не викам дека е тоа лошо. Слаткар вика у една песна, траката ти излага од писи, стануваш комерцијала. Ако не сакаш да си комерцијала, ќе си ја снимиш песната, ќе ја пуштиш по ојле, доле, мојле, мало, толку. Со самото тоа што ја ставаш ти на YouTube, тоа е комерцијала. Колку ќе ти иде тоа, колку ќе се прочуе тоа, небитно. Комерцијала си и со 100 views, и со 1000 views, и со милион views. Сѐ ова е комерцијала. Така да, не е толку лош збор тоа според мене и не треба да го гледаме како лошо, ама да објавиш сега, на пример, татуажа е комерцијала, мислам, со самото објавување се комерцијализираш. Да. Има артисти што ги знам кај нас, постари, што никаде немаат ништо објавено, мислам, они баш се држат. Јас имам другари тука, не се спомна ни Митко, Номче, Алпин. Е, Алпин, за Алпин нямам, ништо не можам да најдам од Алпин. Може да и ден денес. Нема никој спомнато, Алпин е најдобар. Да, и ден денес нешто тетовира, некој ми спомна, Страјк нешто ми кажа, му викам кај да најдам нешто, сега пред некој ден правил, нема шанси да објави, ништо не објавува. Е, тоа не е комерцијално. Нема, за него си е, за клиентот. Алпин, ама Алпин и веќе не работи, он е преселен во Америка со фамилија. За друг некој, не знам за кој ми спомна. Митко, исто и он е во Америка, многу ретко, многу јак тетовирач. И ништо не си. Тоа си е сепак до човекот. Живее и он си работи, Номче од Охрид исто. Перфектни тетовирачи, перфектни од постарата генерација. Да, да, да. Тоа си е нивно. Прашањето ти беше малце да го редефинираме. Па дали е комерцијализирано, пошто ја, пример, лично мислам дека порано не секој можел и не секој сакал да стави тетоважа. Други биле гледањата тогаш. Телевизија го немаше по андерграунд било. Ама немало телевизии, брат. Како и да, немало. Немаше по кафичи, немаше по търговски центри, немаше тетовирање по такви ствари. Значи, по андерграунд било целиот тој процес. Сега е више, не дека е лошо тоа. А сметаш дека треба тетовирањето да биде андерграунд, да биде? И баш некој има кажа, сметаш дека не секој заслужува тетоважа? Пример, порано, не знам, некој ми има кажано дека само мангупи и не. Смееле, демек смееле, у наводници, се тетовирале. Сега општо прифатливо е кај мене, во студио може да дојде од адвокат, да, да, тоа. До битанга, до судија, до клиент е клиент. До клиент е клиент. Значи сите се тетовират. Не е. Да, ама еве што ако не е андерграунд? Ти сметаш дека треба да е андерграунд? Спротивно од андерграунд, ајде ќе оставиме комерцијала. Што имаш против не андерграунд? Мислам, што кај тебе е лошо, негативното против не андерграунд тетовирање и студија? Ја мислам дека нема против, туку више од бизнис аспект, ако гледаме, не може да Презаситено ми е, секаде, кај да отвориш, кај да се завртиш е тетовирање. Не беше така. Не било. Беше некоја Ама и у неговото фризерски студио има на секој чекор. Да. Порано пред 30 години сигурно биле десетина. Океј, у мало се знае. Сега, еден брицо и Ама не, види, ја, ама ичка, ја ги оправдувам. Еве ти, ајде, некое дете сега има 16 години, како ти што си имал кога си почнал, знае да црта. Што да прави со животот? Супер. Значи, што да прави со животот? Или ќе тетовира, или ќе работи графички дизајн за егзистенција. Може ќе го Јас сум колку повеќе, толку подобро. Така е, конкуренција добра работа. Да. Конкуренција подобро, нов колега, нов пријател отколку конкуренција. Не ги гледам како конкуренција јас. Да, да. Добро, така е, Супер, се шири културата. Зашто што поише има артисти, поише луѓе се тетовираат. Да, поразгрането е се. Јас сум против курсеви за два дена, за три дена, со дипломи, па тоа го има многу на Балкан. Нема појма од хигиена, нема појма од Абе, од два дена не можеш за basics да објасниш, а не па за хигиена, крос контаминација и слично. Само тоа, иначе супер. Кој сака да дојде? Добро, еве, нема кај нас курсеви. Јас сум за да дојде чирак, ама да се како како што треба, да не очекува. Година, две, три, да гледа, да црта, да учи, припрема на станица, хигиена, дизајн, како се спреми. Е, па тоа е лошото што нетрпеливи се. Нетрпеливи. Они мислат дека ако дојдат као чирак у 6 месеци дека ќе има клиенти фул секој ден закажан. Да. Баш со Самара го правевме муабетов, она кажа дека кај Гмичич, кога почнала, она му е прв член. Да. Кога почнала у првите две години, имала пет-шест тетоважи. И уопште сигурно не паѓало на крај на овакво памет, еј, чекај, не и да е разочарана сум. Не, верува у процесот. Да. Сега, ај, што пак била кај добар артист, со добро студио, со добра репутација. Значи многу, ама валјда тоа е Трпение, спасение. Од систем е наметнато тоа се. Да. Од систем. Преголеми давачки секојдневно, се е скапо, мора од нешто да живееш. Поскапо беше у наше време. Побрзо е се, брзо е, брат, се. Брзо е. За опрема и за се, во наше Било поскапо, зашто било понедостижно. Сега од Тему, си разгледал Тему што има за тетовирање? Страшна работа, за 2000 денари. Нарачав Посейдон 2300, 400, Штрумф ми кажа, и он си ја нарачал истата, сите овие шајени и мајени ги баталил, вика, само со оваа работа. Пред недела дена беше кај мене Штрумф на тетовирање, ми даде поклон. Да, ја проба. И коска, 2300. Озбилно. Бежична. Да. Да. Со екранче. Жити се. Бежично. Ти ја проба? Си мешти Ја пробав и имам у фиока ми. Си мешти строк, линија, сенка, боја, се. И Шајенов што ми од 1000 евра нема строк местење. А ова има строк подесување. Не знаеш ти што е строк. Добре, не е за секој ден, ама е окей, врши работа. Матеј работи со нејзе. Така? Беше кај мене Ивана Матеј мислам исто. дека работи со нејзе, Не Горичан. знам. Кој друг работи? Ете Штрумф, да. Супер. Така да, Супер, ако нека е. Тоа е добро, позитивно е тоа се, ама тоа е лошо за овие што носат опрема, можда. И за посериозни компании, за машинки, Да. Шајен и слично. Мене ми се деси проблем со Шајенот, не знам, екранче, нова си земав, ева и да не знаеш, ова може ќе го исечеме. Сол нова 2.0 си земав, недела дена ја користев, ми падна, работи, ама на екранчето се зајава. Шајен само Тандер имам користен. Јас со таа почнав. Шајен Тандер и друго немам Шајен користен. Не, Прво Тандер земав, после од другарот Срби од Белград ми даде поклон Спирит. Спиритот е мек многу. Мек. И ми беше многу мек. Значи не можев ништо да направам и ништо со Тандер. И после Чекај, има едно од прашањата ми е шо, ајде, сега ќе го одговориме. Машинка, технички аспект, игли, што користиш сега? Еве ти дал поклон Штрумф Посейдонов, ама што користеш од опред? Јас си користам, цело време си користам Critical. Critical Torque. Квадронски игли, бои. Тоа е Неспоредливо е Квадрон со другите, се согласуваш? Да. Има, се појавуваат некои добри, ама Edge Квадрон Pro. си, Edge, ист ќе ги кажав, да. Врв. Да. Edge се добри. Врв, Edge Pro, секоја чест за иглите. Доста се Бои остри. Користам секакви, си избирам нијанси, немам еден бренд што го користам, користам повеќе брендови, нијанси си Па исто ја, ама најголем фан сум на Eternal. Најсатурирани се боите. Да, Искрено. Fusion Ink ми се добри. Fusion. Fusion и Solid. Куросуми имаш проба? Не. Не, добри се. Не, Куросуми црна. Користевме на времето црна. А црна Dynamic користиш сега? Eclipse. Eclipse? Eclipse. Немам пробано. Најдобрата. Да? Дефинитивно. Да не мрсна, као што е ова, као се викаше, една мрсна имаше многу, Пантера. Не. Пантера Многу лесна обично за ја користа работа. за blackout, не знам дали си видел. Не. Многу е добра, многу е лесна за работа. Ај ќе ја пробам, Не е ќе многу запамтам. густа, лесно се брише на телото. Само не сакам да биде мрсна, као што е Пантерата. Не. Пантерата, ради тоа не ми се свиѓа. Супер. Сега сум од веќе колку, 2 години сум со Eclipse, супер црна. Кога работиш, греваш, како работиш? Класичен греваш, Класичен греваш. Не ставаш бела у Многу малце. капачињата? Да, Многу јака малце. Многу малце. Во растворот ставам малце. Ај бе, Black and Grey тетоважа ти тој практикуваш греваш или Silvertone? Греваш. Да. Не можам со Silvertone. А еве едно дискутабилно прашање. Дали на конвенции, според тебе, кога се такмичат у Black and Grey категорија, Silver пакирање треба да влезе у Color или да влезе у Black and Grey? Ми го разбираш прашањето? Да. Крајниот резултат кога се излупи е Black and Grey. Да, ама Според мене. многу мислат дека не треба да влезете у Black and Grey, зашто не греваш, пакираш ко Color, пуниш боја. Пак е сиво. Пак е сиво, точно. Black and Grey е црно и сиво, пак е сиво. Имаше во Србија на конвенција Black and Grey тетоважа со бела боја, со highlights, ја става во Color. Не, па тоа, за тоа и мислев. Во Ниш на конвенција Black and Grey беше без бело. Прв имало у Ниш добри конвенции, ми имаат спомнато. Да, имаш еден од 2007, 8, 9 бевме. И општо и нишката сцена со скопската биле блиски, нешто. Никола Булет ми има спомнувано. Да, доаѓа на конвенциите тука у Скопје на првите Да, Ноќни волци, да. Доаѓа екипа од Ниш и од Нови Сад. Чекај, ќе стигнеме или тука сме више до Ноќни сме, која година е тоа? 2006, 7. Кога има? Ние сме сега сѐ уште 90 и некоја, ти кога си почнала да тетовираш. Кога, ајде, вака, ќе се вратиме ноќен. Кога осеќаш? Ниш беше, моја прва ниш беше 2007 година. Добро, тоа е многу касно, ќе збориме после за тоа. Па тука Што има до 2007? Тука некаде се и Night Wolves. Добро, што има до 2007? Ништо. Од почнувањето до 2007, шеста, што има? Ништо. Поретко тетоважи, мислам, еднаш месечно. Како стигате до клиенти? Клиенти. Како се промовираш или од уво на уво, од муабет на муабет? Од уво на уво, завршиш денеска те тетовирам тебе и одиме у кафич на кафе и покажуваш на келнер, на шанкер, на сите што седат, еве тетоважа. Како покажуваш? На што? Седаш со клиент. А, седиш со клиентот. И одиш на кафе, после тетовирање на јадење, на пиење, на кафе, на било што. Колку често е вака, ако ти се кажува, мислам, еднаш месечно, два пати, пет пати, ти текнува? За разлика од сега. Имало и месеци со повеќе, имало и со помалку. Има еден, уште се сеќавам, ноември месец беше со една тетоважа. Цел месец една тетоважа. И што размислуваш ти у таа ситуација тогаш? Ништо. Дека не иде работа да смениш Е, ништо, дома си размислувал некогаш? Не плаќаш наем и не плаќаш ништо. Си размислувал да од тие почетоци да смениш професија? Не. Дека не. Може да одеше нешто друго, на помош кај пријатели, у кафич, шанкер, келнер, нешто за екстра. Ама пак не си го оставил тетовирањето. Не. Си верувал дека на крај памет. А и не ми е. Нормално, не ни се битни парите, нормално, ама зборувам за егзистенција. Како за кариера, не ни беше како за кариера да работиме. Ни беше само да бидеме исти, ни беше окей, ни беше кул. Затоа и други работи на страна, за чисто да платиш сметки, мораш со нешто, јебе го. Да си купиш игли, да си боја, да има, за ракавици. Така се користеле ракавици и тогаш, секогаш што треба. Се користеа, да. Кревет каков? Шо, од кај сте наоѓале? Или на било што вака? Кревет, перница ќе стаиш? За армхолдер ако треба. Јас бев многу малце дома. Значи дома потоа. И после тоа каде? После беше кај баба ми и дедо ми во куќите. Ова е која година? 2001, втора, кај баба ми у куќа. Они веќе беа починати и беше празна куќата и две соби си ги имав направено како студио. Студио. Чекална со Си имал име тогаш на студиото ова Savage Needle, од тогаш е? Не. Покасно е Savage Needle? Ајде, ќе стигнеме. Си беше кај баба Вера. Баба ми се викаше Вера. Кај баба Вера у студио. Беше на мајтап, не беше. А после тоа беше Savage Needle. Кога ти доаѓа Savage Needle? Која година? Тоа е друга локација, пак или Да, на истата друга локација? Не, не, тука е веќе легално, значи со фирма, со се студио право. Сметаш дека има потреба? Да, од студио. Да се иде, тогаш да, имало студио друго е некое такво студио у Струмица? Струмица не, Скопје беше само. Кој биле у Скопје? Ти текнува тогаш ако сакаш да ги спомнеш? Скинарт. Скинарт беше студио, да. И после јас, и после беше 2001 само Скинарт било као студио, студио? Да. На почеток беше само Скинарт. После беа и Симон со Мало беше. Симон со Мало. Да, Чуро, со Джими. Мичич после се спаја со Да, Симон. Да. Мичич Не со Симон, со Ацо. Со Ацо. Мичич некоја година покасно, прво кај, мислам, кај Гуле беше, Да. таму прв пат. Да, у Скопје кај Универзална. Да, да, позади Универзална, да. Добро, Таму. стигнавме, отвараш Savage Needle 2001, втора, Да. сметаш дека треба по профи да се иде. Да. И беше, прво беше со мој другар бутик, пола беше бутик, имаше гардероба, пола беше студио за тетовирање. Чекалната Како беше ти и доаѓа бутик. името? Мислам, знам зашто, ама си се мислел за името, проблем е име да се смисли. Мислам, јас знам каков проблем ми беше мене. Имаше две, имаше прво измеѓу две со другар, со помош Ајде, другар. кој е било Прво другар? беше Параноид, Добро е што не си го избрал Параноид. Параноид и Мислам, Savage интересно Needle. И е. ајде Savage Needle, некако Параноид ми беше Премногу. малце по-брутално, Да, да. брутално, брутално. А Savage Needle, појма немам, дива игла. Да, бе, да, да, Savage Needle. Да. И како го осеќаш прогрес на работата на клиентела кога се отвара таа Да, локација? да, да, дефинитивно. Беше у центар, лесна локација, убава локација, мало беше, околу 30 и нешто квадрати. Баш работно време си седел таму и кога не Да, си, кога да, си да, немал значи клиенти, како што треба walk-ins, Да. такви ствари. Walk-ins, па може да кажем и скоро цела кариера со walk-ins не сум работил. Не. Не, на закажено. Сакам да си знам што треба да цртам, што треба да Тогаш правам. постоеле сигурно каталози. Да. Си правел Со такви ствари. каталози, да. Мора, нема што да правиш. Првите беа од Бугарија, првата опрема ми е од Милен Милков, Хибискус Тату. Кога си го отворил студиото, тогаш ти ја Пред земе да направено? отворам студиото, значи 2000, 2001 година. Бевме у Русе. Многу далеку. На крај на Бугарија, со романска граница. Ти кажува некој дека може таму да се најде? Бугарско списание, у бугарски списание имаше едни тату манија, беа мали. Имаше позади и Долги оглас. Вака? Не. Мали беа како тетратка за у школа. Мали беа списанијата, Тату манија мислам дека беше. Имаше позади оглас. И му пишав, дојди слободно, дојди слободно, 1200 километри од Струмица. Автобус до Софија, од Софија воз до Русе. За првата опрема. Први бои, прв пат. Тогаш Койл. Ротари кога искачаат? Да, о, Ротари се, памтиш? Покасно. Многу покасно. Ротари, шеста, седма, осма. Да, Ротари прв пат у Прага. Кога отидов. Таму почнав да работам. Прага исто си работел долго ден, ќе стигнеме до тоа, да, во Bloody Blue. Така. Да, да, да. Ќе стигнеме до тоа. Борјан, да не западам. Не, добар е, добар е, се окей, се окей. Знаеш ли за што збориме? Да, за Ротари, за вака. Да, што е Ротари? Оние брр. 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 Гласните. Не, Койл се гласните. Койл се гласните? Да. А Ротари што е? Ова секојдневно што го користиме, да. Електромотор. Да, да, да. Електромотор се Ротари. Имаш правено машинка? Не. Не? Не. Немам нерви. Па да. Некогаш сакам онака да земеш од моторче нешто да се Тие првите се, да. Првите со електромотор, да, ама пак со другар ми што му ја имам А лемено игли? Првата. Охо. Да. Да. Па тоа би било, си морал. Нема да, не биле, значи, готови игли. Се купуваа само Jet France. Да, да. У кутија беа по 1000. И си ги лемевме, да. Па што беше со киселина, така, да, нешто треба, да, се капнува, лемевме прошлиот пат. Да. Да, беше на Тугулја на подкаст. Да. Штета што, види, за многу артисти, за многу од постари артисти, ние дека го немаме тоа искусено, као не сме real и legit, ама не знам, ја еве еднаш имам работено со Койл. Би сакал пак, да, ама не знам, олеснети се работите. Тебе ти се фаќа некогаш Койл еве денеска? Да. Да. И да е реализам? Да. Па сме правеле. Еве, само хин гледам дека работи цело време со коили. Пет-шест си ги нареди. На Койл, беше со Dragonfly, мислам. Добро, чат пат си става, да, сториња дека работи. Да, има доста од тетовирачите. И вади реализам, да, страшен. Ако ме прашаш мене, многу Мене не ми се верува. Койл се подобри од Ротари, според мене. И за заздравување и за се, да, верувам, верувам, верувам. Од мое искуство, јас кога гледам тетуажи што сум ги правил со Койл пред 10 години, ми изгледат Ти се стакло. Да, ми изгледа исто добро како со Ротари сега. Чекај, до кај Што е разликата? Ајде, што е? Како што е разликата? Па појак удар има. Појак удар. Поконстантен. Да. И интересното со Койл е секој ден е различно. Секој ден различно работи машинката. Зависи Како бе така? Да. Како и текне. Дека е платинка и е метал, и ако е потопло е помека и работи помеко машинката и може да се каже секој ден да треба да ја подесиш, да штемаш, штемуваш. Да, да. И се знае се по осет на прст како работи, по звук. Ти прифалува, значи. Да, да. Имам, јас уште си ги чувам сите. Уште си ги чистам, си ги средувам, да? Си стојат, да, да, да. Колекцијата си стои. Чекај, до кај стигнавме? Стигнавме, зимаш опрема од Бугарија, отвараш Севич Нидл. Нидл, да. Тоа е 2001, втора. 2002, 2003. 2002, правиш конекции тогаш со Скопје, со други градови. Да, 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 да. Си комуницирате, има дружби. Да, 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 да. Други градови освен Скопје? Се дешавало нешто? Со Охрид, со Куманово. Прилеп. Прилеп не. Прилеп. Боки знаме еден од одамна тетовира, затоа. Боки пред неколку години го дознав, не знаев. Да? На Инстаграм, да. Не се експонира толку човек. Да, да, да. За Боки. Со Бране од Куманово, со Бојан. Бране, да. Со Нено од Скопје, со Ацо, со А, од Битола кој? Битол Игор. А, Игор. Игор, да. Охрид Митко и Номче. Митко у Скопје исто што има работено? Не. У Охрид си беше цело време, сега е во неколку години во Чикаго. Така, добро, значи. Он е постари од мене. Работи се уште? Да. Да, у Чикаго е у некој студио. Како сте се наоѓале? Сте се наоѓале? Некој ќе ти каже има у Скопје некој, па се запознаваш. Имаше или дружби, зашто тогаш нема ноќни волци не постоеле. Да. Уште не имаше, требаше некоја асоцијација да се прави нешто тука, па така се собравме. Ле, тоа ден денес се збори, Штрум го збори тоа да направиме асоцијација. Ајде, што мислиш за тоа? Има ли потреба да се направи асоцијација? Не. У Белград потегна Ексер ваква иницијатива, ништо не успеа, никој не го поддржа. Мислам, пола го поддржа, пола не. Ама ајде да не си ги предизвикуваме сами проблемите сега со муабетов, ама реално, ако има асоциација, ќе сме посејф ние како индустрија и како артисти, особено тие што имаме студија. Така ќе се издвоиме и полегално ќе стане и покао што треба од тие што работат на диво, нехигиенски. Ги имало и ќе ги има. Да. Значи нема потреба според тебе да си има, да смееш, еве, ти смееш да тетовираш, ти не смееш. Да има, ама и ако ја нема. Зашо знаеш што е муабетот? Ќе дојде, не дај Боже, некој ден, кај што ќе има некоја страшна инфекција, до можда, не дај Боже, нешто, рака. Ние сме први, легалните студија сме И ние највише, значи, тоа ќе падне бизнис, ќе се дигне фама, а тоа ќе се деси ради некој што не води хигиена и не работи како што треба. А мислиш дека у денешно време може некој да не е доволно едуциран и информиран за хигиена? Да, бе, како не, ова време, кај што се ти е достапно. Да. Абе, кој ChatGPT, како да тетовирам, хигиена, 10 ставки. Пола немат појма шо е автоклав, шо е ултразвучни. Шо е крос-контаминација, не знаат, брат. Не знаат крос-контаминација, да. Ти не знаеш шо е крос-контаминација. Појасни ми. Појасни ми на гледачите. Па ако имам ракавици, и јас со ракавици така го фатам ова, и ако продолжам да тетовирам, контаминирана е ракавицата. Ракавицата е контаминирана. Да. Кога ќе фатиш нешто контаминирано, неконтаминирано, станува контаминирано. Така. И идеме второ полувреме од Шо му фали на микрофонот? Зборувавме за асоциација на тетовирање. Ајде да појасниме, асоциација би му дошло као здружение на Здружение, да. Беше за или против? Не ми текна за што кажа. За. Ама никој никако да потегне, кој да потегне, ќе стави група пола син, ќе мавнат. Да. Беше долга приказна, не беше окей работата уште од почеток и Збориш за тогаш, за ова, за тогаш, да. И се разводни и толку, нема Штрумф. И до ден денес. Спомнува нешто за асоциација, ама кај сега време за Е, кога, ако не сега? Цело време тоа може да го викаме, ај, па сега ајде. Ние ли? Демек? Оставаме на вас. Еве, ако направам, ќе ме поддржиш? Да. Мислам, не ако направам, ако ја потегнам. Да. Само за добро. Така е. Но за нас е За тоа, нас, да, за нас, за наша нашево што највише го сакаме може да страдава. Да. Не дај Боже. Потпишувам со две раце. Фала ти на поддршка. Борјан? И ја ќе заокружам за Марко Тасевски. Број? За сите кои да е, јас сум за. И јас сум за. Така. Идемо. Друго? Малце можеш ти да, ајде некој животно прашање, прашај го, нешто омилена храна. Кажи ми, тетовираш неотрадишнл и Не, реализам или традишнл, што е тоа? Black and grey, neo-traditional, traditional. Што ти лежи вака поише? У што поише уживаш? Ај раскажи ни вака од тоа што ти е поомилено и како е еден твој работен ден. Како, имаш ли некои ритуали за работа, имаш ли? Да ми каже, доаѓа ми клиент, сакам, да кажеме, сакам чаша со цвеќиња и нешто друго, и јас да го нацртам. Значи, мој дизајн, да не е Добро, тоа се прави дента? Да. Или као договарате консултација, се договара што, па правиш ти дизајн? 80% од клиентите ми се со консултација. Значи, најдобро е да дојде до Значи, студио, знаеш отприлика претходно што претходно би се работело. Спремен дизајн се, цртам јас дизајн, спремам како и да е. И одма. Black and grey исто сакам, реализам, не мора да е реализам, black and grey, black and grey ми е окей. Не сакам колор реализам. Не знам да го работам. Тежок ми е, стресно ми е. Е тежок, предизвик е. Да. И не сакам. Сакам да ми е опуштено на работа, ама не сакам да се стресирам. Добро, и неотрадишнл е колор, ама зборуваш за колор. Да, ама друго е. Друго е, кога си имаш граница со аутлајни, со контури, со се е подруго. Со реализам е подруго. На многу им смета, пример, кога пробуваат колор реализам или неореализам, или неотрадишнл, пример, мешањето на бои, па многу треба бришеш. Вака со black and grey можеш со пет хартии да поминеш целата татуажа да ја завршиш. Мешаш, миеш игла, треба да измиеш скроз за жолтата, ако си користел црвена, знаеш, такви ствари. Тоа е малце комплицирано дел според мене, ама више ако ти стане Ако е моторика јапонско, ако е традишнл, неотрадишнл, некој друго е тоа, илустративен, друго е, друго е. Илустративна некоја татуажа, боја, нема проблем. Колор реализам, проблем. Тие може да делуваат лесни, neo traditional Japan. Вака ти да ги видиш, ќе мислиш дека е лесно. Многу е тешко тоа да го направиш. Па да. Traditional се многу тешки татуажи да ги направиш. Као што треба. Си има патерн, си има шема како треба да биде. Затоа ти не работиш. Да. Да, затоа не работам. Да. Добро, а што Уау, збориш. Има многу мирење на игли. Не можеш да извадиш, пример, три исти игли, една со жолта, друга црвена, друга зашто, бе? Нема, ма ја можеш, ама па да не ти е потреба. мака да миеш, не ми е да мака, правиш. Ја више ми сум навикнат, у колор реализам ти треба, не ти треба три бои, ти треба 15 бои. И што ќе извадиш? Па не 15, само пример за четири нијанси на црвено, портокало, Па да, ама за нешто ќе црвената, смешаш. ама за црвената ми треба и магнум, ми треба и round shader, ми треба и лајнер, може да, значи ја треба да извадам за 10 бои по три игли, треба колку е? Три 10 по кутии. три? Па што има врска? Три кутии игли. 30 игли треба да извадам на маса. Па нека иде, што? Не, не е проблем да се измие. Само што не се време, проблем иглите, да. Хаос станува, не, да. Да, не е проблем тоа. Е хаос. Ама Еве ти исто работиш со бои. Како функционира кај вас? Ја, кога спомнавме бои, преска сакав да ја прашам, се зазборевте за брендови, овој бренд, овој, Да, вака, да, така да. различно. Дали Гле го него. може да се, дали може да се мешаат, примерно, два бренда, да правиш комбинација на бои? Да. Само што експлозија може да се деси, ама небитно тоа. Затоа што, пример, ние у фризерајот, еве, никогаш не се дешава, пример, еве, лично јас, да мешам од два бренда. Не се дешава, ама можеш, или не се дешава, ама не можеш? Искрено не знам што да ти кажам за ова, не практикувам така, не би сакал ни да Ние пробам. Можеме, зашто се органски боите сите, можеме Да, и скроз. горе. Тоа ми е зборот. Дали Скроз, смееш малте не од се исти смееш. субстанци, Така, се исти, да, така. боите се исти. Зашто да речеме некоја Eternal нема таква нијанса, има World Famous таква нијанса, ќе ја искористиш, ќе измешаш Тоа ми органски беше се. зборот. Дали можеш, пример, да направиш може. црвена и жолта од два различни бренда, да, портокалова да. Добро Јас користам четири-пет бренда на бои, така. Да. Океј, мислев за ако се одвоено, океј, логично дека можеш, ама прашањето ми беше, овие гледачите сигурно ги интересира. Да, Има многу кај некои интересира. бои Дали има. смее да Многу илјадниците гледачи. Да. Не знам дали си приметил кога се става бела, Океј. да кажеме, ако сакаш, како некоја реакција, има како Која ставаш белата, Да. Што има Во реакција? некој друго сум приметил Кожата? реакции. Не, во бојата, во капачето. А, во бојата? Да, има реакција. А ја мешаш? Да. И кога ќе ја ставиш, си гледа, има некоја реакција и не ја користам. Немам приметено искрено. И не правиш така? Не. Јас знаеш како правам? Многу ретко ги мешам бела, ставам. Ќе си ставам зелена, ќе си ставам бела и си ја добивам на лице место, сликарски. Да. Ликар. Исто правам, ама има ако Многу ми е за полесно некој, ми е, ако ми брат. е за некоја поголема површина, за да не Да, мешам за цело поголема, време. ако треба иста нијанса да Да, биде иста нормално, ама нијанса, колор да. реализам обично ретко има такви работи, затоа. Е, па, И јас тоа што го работам, ми Така е, треба така на е, така е, поголема површина. Што, као мурчиња нешто се прават? Само со белата, ако измешаш црвена и жолта, не. Најмногу имам приметено на бела. Можно е, брат. Можно е, не Динамик знам. белата ми се има десено. Менуваш нова игла за бела кога ставаш хайлајт? Да. И ја менувам цел живот. Сега зборев со едни Срби, доста искусни артисти, ми викаат, брате, ја никад не менјам иглу, само убаво оперем иглу. Ми викам, не можеш. Има едно, имам едно, Сунгерче? Не сунгерче, има едно течност. Не можеш да измиеш 100% Ќе ти иглата за пратам бела, линк, ќе ти брат. пратам линк, имам една течност. Си ги ставаш иглите за време на работа во таа течност, со вода се размешува. Во што ги ставаш, у во чашка. капачиња? Не бе, во чашка некоја. Ќе ја исечеш? Ќе ја исечеш вода и од течноста иглата се чисти на 100%. Како Не, бе. нова игла, да. Не, Ќе бе. ти пратам линк, го има. Ова е добро. Мислам дека го има и тука кај нас у Македонија. Ова е добро. Да, треба, сети ме да ти пратам линк. Тоа е Веќе го добро имам едино доста. за бела. После си ја испереш у вода и Или земи нова игла и Да. that's it. Ама не знам, некогаш мене ми се дешува и да Има сменам. измислено и за тоа. Ми се Значи, дешува да има сменам и решение. чаша со вода два-три пати. Така. Не можеш Скоро некогаш да секоја измиеш, сесија. да. Не можеш некогаш ни да измиеш убаво како што треба. Е, да, не повлекува тоа ако е многу Више црвено, ако е многу многу прљава црно, да. чашата и колку и Да, да да. измиеш, Пак има прлива, нешто. Да, да. Трага. А Посебно на крај со кај вас како посветлите идат бои. боите, шо правиш, брат? Брат, хемиска реакција, се меша боја со активатор. Со хидроген. Eternal се и вашите бои? Да. Да. Стварно? Иначе, кога сме кај фризераот, имаме еден заеднички пријател, може да кажеме. Игор Говорко. Поздрав до Игор. Поздрав за Игор. Ти имаш таму занат учено. Да. Таму Игор е почнав мој другар од Струмица. Да, паднавме у тема на муавет Да. и поздрав до Игор. Да го Игор е поздравиме. наш. Лепи? Стигнавме до Ја мислам, 2000 и ја која година? Па 2002, трета, више го отвара Savage Needle. Зборевме омилен стил на татуирање, кажа што сакаш, ама омилено ако мора да бираш? Омилен. Neo traditional. А омилена тематика? У нео? Идеална тетоважа. Раце, ружи, Раце. мечови, дагери, змии, многу сакам змии. Океј, стигнавме, значи идеме сега, знаеш кај ќе идеме сега? Сега ќе идеме до... Кажи ми нешто ако сум пропуштил, сега можеме да влеземе за Прага. Има нешто измеѓу или да почнеме за Прага? Конвенции, неколку конвенции. Конвенции, после ќе збориме за сите Да, конвенции. Конвенции, врската. Прага е пред Ноќни волци? После. Ајде тогаш. Што е со Ноќни волци, брат, ме интересира, Ноќни волци е конвенција што се дешавало у МКЦ. МКЦ се дешаваше, ја организира Night Wolves, Ноќни волци, мотоклуб од Македонија, покојни Димитар, лека му земја. Он ја организираше. Супер конвенција. Ти на првата имаш отидено, извини те прекинав. Да. Да, на првата, втората, некои си четири-пет беа. Првите три-четири бев. Тесно поврзано е тетовирањето со мото мотокултурата, да. Тоа да, ама дека од самите почетоци, у цел свет, не само кај нас. Да, не кај нас, у цел свет, да. Се тесно поврзани со мотоклубови. Колку артисти имало тогаш? Јас, ајде, и он ми кажа у, само секунда, извини, да кажам нешто, он ми кажа у бекстејџ. Многу зборувам, извинете ме, многу и прекинувам можда, ама не сум водител, не сум школуван за ова, многу сакам да го потпрашам. Ако се осеќаш дека те прекинувам, извини, супер е. Ама многу потпрашања имам цело време и Пишете ни во коментар дали многу зборувам. Како да прекинувам и како да зборам многу. Ама ова се за да кажеме валјда поише работи. Колку артисти имало тогаш на првата, атмосферата, каде у МКЦ се дешавало, ова го немаме детално зборено. МКЦ беше, првата беше со, и свиреа Смат. А, Смат свиреа, поздрав до Смат. Смат свиреа, да, поздрав до нив. Џоле. Џоле, Даре. Да, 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 поздрав. Беа добра екипа, околу 20, Ова на првата свиреле на првата, 20, 25 татуирачи беа од Србија, имаше татуирачи од Германија, имаше од Бугарија, имаше Wildcat, Велев, од Нови Сад, од Ниш екипа. Каде било? Вака влагаме у МКЦ, лево е барот. Каде? Горе кај концертите, кај што се прават? Концертите доле и има една друга позади, една десно. Помало, десно, да. Не, барот од другата страна им беше фул. Да. Штандови баш како штандови, како денешни конвенции. Да. Како што треба се. Натпреварувањето беше и концертот горе на концертната Таму било гласање. Гласање, да. И не беше со жири, мислам дека првата не беше со жири, него со аплауз од публика. Жити се. Да. Леле, како 8 Mile. Да, која татуажа има најмногу аплауз, победува. Па ти, човече, ако си викнеш од маало 30 души, автоматски си победник. Да. Така беше, Добро, да. Интересно, интересно. Интересно беше, да, супер беше. Сигурно. Првите неколку беа во МКЦ и после, не знам, позади Рамстор, каде? Некаде имаше таму, беше сала. Појма немам. Ти имаш освоено и прво место за хил? Грб некој ми спомна Штрумф? Best of Show беше. Best of Show имаш Best of Show, да, Жити да, да. Best of, две или три имам у Скопје на Night Owls Best of Show. Нема, бе. Да. Браво, бе. Да. Со што ти текнува, што биле татуажите? Ајде сите, две-три наброј ги. Со Нено имав, со Нено. Нено што тетовира? Не. Со Нено имав еден со шминка работи од Скопје. Текнува. Некоја биомеханика на рака у боја. Колку дена била таа конвенција? Два. Два. Како што и сега ќе биде у Скопје? Не. Еден. Еден ден? Или два. Кај завршуваш ти цела биомеханика во еден ден, човече? Цела не, пред тоа работа. Цела, пред тоа работа. Е, па тоа според тебе треба да се рачуна како Да, ако е од мене правено цело, зашто да не? Да, ма не е правено на конвенцијата. Така е, у Софија на конвенција, 80% од татуажите се натпреваруваат, хил, не се правени на Best of Day, може да е за конвенција таму правено, иначе сите други се хилд, не се Не, не, хилд си е хилд, ама зборам Да кажеме, одеш у Best of Color и одеш у татуажа правена пред две години, рака. И ја довршува, последниот дел го прави таму. Не мора. И завршен клиент, и оде си се натпреварува у Добро, фер е тоа, фер е, фер е, фер. Па најдобро е, па најдобро се гледа на заздрава на татуажа. Да. Добро, една кај направиш една година, од сега ќе спремам тетоважава за следна година. Да. Цело време тачап, тачап, тачап да биде перфектно и ќе се пријавиш. Па тоа е, си се потрудил, не е фейк ништо, пак е, не е фейк, пак е посветеност. Нели е она да го покажеш скилот у тие два дена? Што Па, не знам, што сега. Па нема брзање на тетоважи, цел живот стои. Ако треба и да, тачап и ќе има. Да, ама многу е по Да. За хилд е многу по Не, не, не може за хилд да биде, хилд е за здравено. Небитно. Едната било биомеханика, другите што Другата беше ганеш, слон на цел грб. Еј, спомнато ми ова, чекај, пишано ми. Идам на череве. Ганеша, да. Ама грб тоа било хилд. Значи со хилд може да се освои Best of Show. Да. Не сум знал. Да. И што доаѓаш онака, ај ти. Добро, претходно и не се знаеше толку и за категории, категориите се измислува на лице место. Значи, дента на конвенција, ајде се ќе ги прашаме тетовирачите какви категории да има. Како е чувството да освоиш Best of Show? Супер. Перфектно. А еве од денешен аспект, кога одиш на конвенција, одиш да се забавуваш, да не одиш по секоја цена да се освои награда, зборувавме малце. Не. Па тоа е суштината, уствари, дружбата. Криво ми е што, еве, ние кога одиме, ја особено немам време за дружба. Идеш да работиш под За мене конвенциите се за дружба. Да, ама ако тетовираш по 8-9 сати, која дружба ќе имаш ти, човече? После само на крај. Афтер парти. Афтер парти, да. Ама губиш многу дента. Па, Афтер парти, да. Види, се е до годините. Така? Да. Се е до годините. Тука сме со години, ша. 20 плюс. Ноќни волци. После тоа иде Прага. Како ти доаѓа Прага као опција во животот? Bloody Blue се вика студиото, да. Живко Бајчев, артист од Бугарија. Да. Он те контактира, ти пред тоа се спријателуваш со него? Тоа е негово студио или не? Не, он работи. Живко е зет на газдата на студиото. Христо, кој е Христо? Христо е мој добар другар од Бугарија. Колега, исто другар на Живко. За опремата ти помагале Не, на почеток? Не, не, ние се запознавме у Sunny Beach на конвенција со нив. Ми ја имаат зборено конвенцијата у Sunny Beach. Sunny Beach бевме на конвенција таму со Христо. Контакт си имав со него и он ми пиша. Што дека? Газдата на студиото му се допаѓа твоите работи, дали си заинтересиран за гест или за резидент. За резидент. И немаше мислење. Немаше мислење за дали тоа одлучи, значи, да бидеш резидент? Дека резидент одма. Значи, ако ми пиша он на мене на 15 мај, јас веќе 1 јуни бев у Прага. Колку време имаш останато таму? Скоро 7 години. Не се малце 7 години. Тоа било која година? 2012. 2012. Веќе женет, идете комплет или? Не. Со девојка ми сега што ми е жена. Аха. Разговаравме и Значи не си се двоумел воопшто, Не, не, дали не, не, не. гест. Прага ми А пред тоа си идел на гест потоа? Bloody Blue ми беше Dream Studio. Да? Значи, да, го гледав Bloody Blue, за мене беше врв. Браво. А пред тоа си одел на гест потоа пред Bloody Blue? Сплит. Есте татуарт во Сплит. Добро, значи си знаел како функционира гест да. Сум бил и на други конвенции, у Германија, у Лајпциг, у Хрватска, у Бугарија, Србија исто, тука кај нас. И после со Прага. Добро, не си се плашел дека можеш да изгубиш клиентела, тука си се враќал чат пат у Струмица? Се враќав, да. И се враќав. Си тетовирал? Имав доста клиенти од дома, од Струмица, доаѓаа у Прага да се татуират. Да, е, па тоа. Тоа е, зимаш ризик да. И од оваа гледна точка правилен потек ти било. Да. Да. Таму направив тетоважи што никој пат не сум мислел дека ќе можам у Струмица да ги правам. Плюс кога си со некој, кога си со добри колеги, екипа, добра екипа, значи, таму екипата беше страшно добра. Па и не само тоа, беше интересно, беше три-четири студија бевме многу добри пријатели. Како дружба, значи, како дружба, значи секој ден беше после работа дружба. А и многу македонци има у Прага. Мислам, сега знам од секојаш. Има, да, ама ги немаше. Мичич има одено. Сега во истото студио? Не. Дени сега оде. Од Штип. Шелманов. Да. Така беше, он е таму, да, не могу да, он е таму у Прага. А, да, имам видено. А, кажи ми, си видел, осети разлика од Прага и од Струмица, сигурно, мислам, клиентелата различна, земја, небо, отворено разлика, за да. Дизајн. За соработка се, чесите опуштени, значи. Многу потетовирани од нас. Да, дефинитивно. Добри дизајни, и добри јас таму бев, прво бев во студио на Центар, што беше walk-in студио. После имаше некој проблем со зградата кај што беше студиото и ме префрлија во најпрвото студио на Значи, повише студија имале? Повеќе, да, три беа. Као ланец на студио. Да, три беа во Прага и после ме однесоа на Жишков. Таму е најстарот, најпрвото студио беше, беше со стална клиентела, не со туристи. Повеќе беа чеси и само големи, големи проекти. Тоа е топ. Да, и ми беше таму супер. Си се Да, таму бевме, да, таму бевме со Живко, со Христо, со Сисо, со Хонза, Патрик исто од Словачка, беше перфектна екипа. А јазик ти требало? Научи? Лесен е, чешкиот. Го научи? Лесен, да. До перфектно зборење? Да се разбереш. Перфектно, не можем да зборам за автоделови и за политика, ама да се разбереш за дизајн. Да се разберам за дизајн, за тетоважа, за јадење, за пиење, да се дружа со чеси, да. Лесен е. По пиење, славјански јазик е, близок е со хрватски, со словенски, така да. Не ти било толку проблем, сигурно на почетокот, ама ти се учи тоа. Да, се учи, лесно е, лесно. Плюс екипата околу мене Бугари, да. Лесно е, да, значи, газда на студиото е од Бугарија, Живко е од Бугарија, Христо е од Бугарија, сите се, Сисо од Бугарија и ми преведуваа, и ме учеа кај грешам, кај не грешам, беше лесно. На колку време си имаш враќано у Струмица? Само поради клиентела си се враќал или фамилија, пријатели? Прво бев 3 месеци Прага, 3 месеци студио. Струмица. Така, така. Додека не зема виза. После со визата, поретко. Тоа сакав да те прашам, не знам дали сакаш да кажеш. Да. Значи, после со виза која си бил? После, да, ама малку бев така. Легално. Да. На почеток беше, додека да се средат визи, документи, се тие ствари, мораш да си таму, да. Сега е проблем исто за геспотови, документи, пасошов не го признаваат нигде. Да. На нас и визи треба. Сега можеш до 3 месеци без виза. Да. Ние и за Германија, за било кај визи. Се мачевме со визи. За Грчка требало визи. Да, за виза, за Бугарија ни требаше, за Грција ни требаше виза. А тогаш го затвараш Севичнидел као локал? Да, Севичнидел, да. Затворено, да, затворено беше, да. Кревети, мевети, ако си имал продаено, се си продал? Дадов по другари. По колеги, другари. По колеги, по другари дадов се. Чекај, значи тебе у таа ситуација планот ти било да останеш за секогаш у Прага. У тој момент, после ќе дојдеме за како си се вратил. У тој момент, немав план. Или си немал план? Автопилот, бев на автопилот. Да, како се дешава, така. Да. Сакав да останам, ама по друга страна и носталгија, па и за дома. И после 7 години, мислам дека беше. Добро, што било клучен момент за да се вратиш? Не било вајда преку ноќ? Не. Било под... Не беше преку ноќ. Носталгија, не знам, носталгија, презаситен од голем град, документи, нонстоп треба да трчкаш документи, да продолжуваш визи. Сигурно од финансиски аспект си бил задоволен, само што замарањето да, беше било... центар на Европа, значи се ти е блиско, ама преуморени од работа. Сега. Ама и може глупо звучи, да, ама да, се работеше по 7 дена во неделата, од понеделник до недела. Си бил изгорен да, од работа. Значи бърнаут јако. Бърнаут, баш. Ама сите треба тоа некогаш да го доживеат. Да. За да знаеш како е. И после Струмица. После 7 години тоа му доаѓа, да. 2019-та, 18-та. 18. Да. Се враќаш у hometown, guess who's motherfucking back in the town. Да. Дочек ти прават. Guess who's back, да. Да. Леле, да, леле. Беше јако, да, супер. И како тогаш ти, зашто го мењаш името 034, мислам? Па после 7 години беше нова приказна, нов старт. Нова приказна, Севичнидел веќе поминато. Поминато. 034 е позивен број за Струмица, да. А јако. Позивен за Струмица, да. Значи со позадина. Па да, да, локал патриот. Да. Не, сакав нешто да и на англиски и на македонски и да е лесно читливо, да го разбираат сите, да. И доста луѓе не знаат и од Струмица ме прашуваат што ти е името. Не, јас знам, човече. Да. Позивен. Имаше на времето 091 скейт шоп. Да, знам. Да. Знам. До некаде и од таму идејата. Да. Да. Кратко и јасно. И да. Ти доаѓа тогаш 2018-та, 2019-та, нова локација или истата? Нова локација. Кај што си сега ден денес? Не, сега сум Кај си, кај било тогаш? Прво тогаш. Беше блиско до центар. Дуќанче, стан? Дуќан. Дуќан беше. Бев до пред година, година и пол таму. А голем. Од секогаш си бил сам, нешто апрентис? Не, сега имам апрентис. Не. Да? Пред цело време сам, сега си имам апрентис, имам пријателче мој, помало од мене, цел живот, Жиле. Поздрав и до него, супер дечко. Двајцата сме сега во Струмица, страшен цртач. Така? Страшен. Колку години има? У 27-8 години. Така, колку да, да. А кажи ми, еве си осетил разлика од големо студио со многу колеги и наеднаш се враќаш од еднаш само студио. Мене тоа ми е претходно бев сам. И претходно бев ама сам, пак 7 години промена. Мене тоа ми е искрено проблем. Ја еве да сум сам, досадно ми е. Сега пак имаш некој, ама кој си се вратил, чудно сигурно ти било. Супер. Значи, да? Немаше гласна музика, нема гужва, нема 20 луѓе у студио, нема хаос, нема да, кој што се кој што му текне да пушта музика на цел глас, на гужва да ти виси некој над глава цело време. Се чисто, не чисто, да. Мислам, си удржаваш се, сам си правиш на тебе како ти одговара, не друг како ќе ти. Ми беше окей. И окей ми беше студиото големо, ама се си има позитивно и негативно. Порелаксиран сум сега, сам. Еве и со Жиле двајцата ми е релакс, супер ми е. Ичка, кажи ни на колку конвенции не си бил, брат? На колку не сум бил. Пошто на многу си бил, кажи ни на колку не си бил. На многу не сум бил. Не сум бил. На кој сакаш да одиш, тоа можда? На кој сакам да одам? Битула не бев лани, сакам да одам Битула. Не сум бил на, у Лион сакам, има добра конвенција у Франција. У Лион. Франција, сакам Брайтон да одам, Лондон веќе не постои, ми беше животна желба, ама Последно ти беше Париз? Бев во Париз, ама посетител. Аха. Не работно, посетител. Беше последна конвенција што се одржува у Париз после некои си 20 години. И морав едно поштовање да ја видам и супер конвенција. А, скоро во сите се такмичиш или Не. Не? Не. Ретко се такмичам за Значи повеќе ти е дружба. Повеќе дружба, да се видам со пријатели, со другари, таму кај што одам, малте не повеќето ми се добри другари, познаници, дружба. Добро, сигурно и шириш контакти со, да, се упознаваш со, па, со најмногу доста конвенциите се за, барем за мене се за за дружба, за така. За дружба, да се отвориш патишта, гест артист, да одеш некаде, гостување да направиш, да ти дојдат, да се прошеташ, да се видиш со убави луѓе. Стандард. Која од конвенциите ти оставила така највише впечаток? Со што можеш да се пофалиш еве од конвенциите? За учесник или за посетител? И тоа, и тоа. За учесник, Брисел. Еве, марче си бил во Брисел. Спомнавме преска, бев. Страшна конвенција. Бевме, која година беше? Со Бране од Куманово, не се сеќавам која година беше точно, ама супер конвенција, организирано, значи, со се што и да ти треба, со големина на штанд, со организација, со принтери, со храна, со забава за тоа, за До толку? Да, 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 значи со фуд корнер, за, значи со Да, да. Секогаш на конвенции има, да се надоврзам, она денс моменти, Да. шипки, врзување, оган, такви ствари. Не знам дали си видел, сигурно си видел. Па, не сум видел вака по странство, имав прилика кај нас да видам. Firework, ланци, тегнење, влечење, Прага, се у Брисел. Прага бев неколку години додека бев у Прага. Таму на Пражката конвенција, страшно добра конвенција. Софија е добра конвенција, нашата Скопје. Немам зборови, едва чекам за Artist Republic. Да, тука ми е пишана, Стефан рече ќе го монтира за 4-5 дена ќе излезе. Така да, можеме да најавиме 14 и 15 март, сабота и недела му доаѓа, Artist така? Republic, да, Artist Republic. Сабота и недела. Се спојуваат македонската Скопје Tattoo Show и белградската Great Heart Great Heart Art во една Artist Republic. Најавуваат над 150 артисти, ќе биде забавно, ќе веќе биде е се топ. Попунето. Да, фул. Да, да, да. Да, едва чекам, ја искрено. Да, да, да. Значи, ти една од беше, умилените. Лани не се дешаваше, скокна една година, преклани беше ти? И на двете, и на првата и И на втората, првата, и на да, втората. Да, да, бев. И у Хотел Парк, и у, Да, кај беше и ја бев, новото? се видовме, Да. Да. Да, супер, супер конвенција. Едва чекам. Битола исто, ајде више кога сме тука, Битола е 19, 20 и 21 јуни. Второ издание ќе биде у Битола. Да. Исто, да, значи треба, минална година бев на некој фестивал, на музички фестивал у Германија, не бев тука и ја пропуштив. Не, супер беше Битола, искрено. Ја можда тука, зашто сум цело време, и по-друго искуство као у друга држава, идам на граница, да. Битола ми беше као да Битола е многу добар град, градот супер, општо е преубав, да, да. Едвај чекам и Битола. Ќе биде топ. Да, да. Конвенција е супер. Значи, дружба. Јадење, пиење, сите се соберени на едно место со исти сваќање за исто нешто, за Да, да, да. За тетовирање, има што за да забава, видиш, има што да видиш. Што да украдеш. Да. Да. Занаетот. На сите што тетовираат и посебно на нови што почнуваат да тетовираат, само конвенции. Значи, најдобро нешто за прогрес. За прогрес, да, само конвенција. Само конвенција. Не мора да учествуваш и како посетител да одиш. Доволно е да прошеташ, да се запознаеш, да. Да. Еве, јас у Франкфурт на Gods of Ink веќе два пати одам како посетител. Ја спомна Лондон, таа е Лондон, истата конвенција, истата, да, истиот иста организатор, Мики Виолето, Лондон, да, само не е во Лондон, да. Во Франкфурт. Знаеш ли зашто, за ствари, зашто беше тој копартнер што му беше почина, да, заедно што организира, да, да, и затоа си има растурено Лондон, мислам да, дека мислам дека заради Брекзит, визи за повеќе држави, да, мислам дека е полеснително е за во Германија. Сега се вика Gods of Ink. Да, Gods of Ink. Нашиот беше Мичич. Да. Да, да, беше. Големо достигнување. Таму да си е. Таму е со покана, мислам дека само со така? Покана, да. Нема јас сум тој и тој, па да дојдам на конвенција, не. И Лондон беше така. Да. А на другиве сите конвенции, вклучувајќи го и Милано, Милано со конвенција или со покана или не? Не знам. Брайтон знам дека е во Англија исто со покани. Таму си учествувал? Не. Сакам да одам да ја видам. А, сакаш да видиш, ја спомнам. Сакам да ја видам, да. Една од баш е traditional, neo-traditional, по олдскулерска конвенција. Еве на балканско ниво кои биле? Еве, Ниш имаш спомнато, Риека, Риека, ја спомнавме, ти си, да, бил и на првата, кај што биле седум пријавени. Не, на втора, на првата беа само локални. Седум? Што спомна? Седум, да, беа само седум тетовирачи. На таа не си бил? Не, на втората а на втората веќе кога беше малце поголема. Више долго години се организира, има 15 на години, да, така? Да, ако не и повеќе. Да, да. Само за време на короната имаше година. Ајде на следна заедно ќе идеме. Ајде, ноември. Ноември. Последна недела, последна недела. Ако ти си иде уопште, ти си бил 100 пати, да, затоа да, Риека ми е омилен град на мене, да. Ако баш и со Даме зборевме, и он сака да иде. Све се канеме, ама све кога сакаме се приеме, више попунето, брзо се попунува. Да. Интересно е, не е во Риека, е на место до Риека. Аха. На помало место до Риека, страшно. Спортска сала е, дворана некоја голема. А други, еве, балкански, у Бања Лука имаш кај Педи отидено, мислам дека два пати се деси. Да, кај Педи на конвенција не сум бил до сега, морам да одам и таму. Кај него сум бил во студио, во БЛ Тату. Со него имаме одено во Регенсбург на конвенција во Германија. Првата Регенсбург конвенција ми беше со Педи. Да, морам и кај него да одам. Супер, супер. Поздрав до Педи. Поздрав до Педи, да. Си ја скрши ногата, виде ли? Кога? Попред година дена. А, да. Мислев сега, да, мислев за сега, да, па. Да, да. Не седи мирен дечкото. Не, бе, сосема, виде видеото како беше? Не. Нешто синот или ќерката, нешто у базен, па на столче се качи, се лизна столчето, и сега син му ќе биде на Artist Republic, Никола. Да, да. Кога бев кај него, Никола беше 3 или 4 години мал. Така, син ти има 7? Син ми е 7, да. Би сакал да го наследи твојова? Или дали ќе му наметнуваш? Не. Да си одбере он што сака. Не. Нормално. Што сака тоа? Има амбиции за цртање нешто? Па не баш. Не? Не. Почекај, можда. За сега не, сега го интересираат само планети. А, спомна нешто надвор. Да. Вечерва има? Вечерва има шест планети се наредени во една линија и Ова се случува на? Ретко се случува? Сега може да се случи после 200-300 години, не знам, да. Значи ти сега си идеш од Скопје после вечер со телескопче у Струмица. Одиме да гледаме планети. Браво, браво. Да, да. На стари години јас Кои стари години? Не, има интересно, има интересно и таму, има убавина. Универзумот е страшно нешто. Ќе добиеш инспирација за тетоважа, некоја честа тематика, универзум, планети кај нас. Е, Живков во Bloody Blue беше по такви работи? За мене, не, како тетовира космос и У Black and Grey или Color? Color. Тешко страшно е, нешто. Тешко е, не дека лесно. Значи, тоа, тешка работа е тоа. Црта космос, значи директ со машинка, нема фрихенд со Не, со маркери, не, одма право почнува со машинка и со бои. Тоа сакам да пробам некогаш без ништо. Страшно нешто. Страшно, баш ќе ти Сакаш со покажам тебе да после. пробам? Директно со машинка, ништо да не Може. поставуваме. Може, бе, што све не сме пробале. Па првата реалистична ми е на него. Да, ми кажа преска, Да. гледав, да. Првата посериозна, реалистична, иначе имаш Пред тоа правено и сум имал претходно ружичка, обиди, нешто сигурно, окей, такви обиди, работи, окей, да. Да, ама Е, ружи обожавам Ова ти е да најдобриот татуирам. портрет Да. иначе направен до сега, така што Да. Нема никогаш да го надмашам тоа. Да. Ружи ми се омилени. Па можеш да си играш, да. Да. За многу луѓе ружите се табу, ама ја ги контрирам као ружа Нема иста evergreen. ружа, никогаш не сум направил иста ружа дупликат, значи нон-стоп ми се различни. Окей ми се ружите. А Сакам. имаш нешто што не сакаш да правиш, што ти е досадно, што мислиш дека е клише? Не, досадно ми е, во Прага многу го работев Маури. Па е малце. Не можеш толку артистички да се покажеш и докажеш, да. Монотоно е малце, да. Да. Презаситен сум од Маури. И плюс не знам значење, не знам што Има. Што е, и секоја цртичка, секој кругче, секој Ама и триаголник има некое знакчињата внатре што значење, се да. желче, мелче, такви работи има. Појма немам што е. Значи, појма немам Маори што е. и Polynesian. Да, Маори, Полинезија, сум ги правел доста и не. Цел ракав имам два пати направено ја. Не знам дали беше Маори, дали Polynesian, смрт, човече. О, Напорно е. Тоа не можеш да го залепиш, тоа мора фрихенд. Да, фрихенд, да. Да, озбилно. Не можеш да го залепиш. 80-90% е фрихенд, да. Тие прави линии, симетрични линии, Ти само ќе се измориш. растојание измеѓу Ла, ла. Ќе се измориш у денот само поставувајќи. После Ја мислев дека и тоа е стенсил. Не. Пам, пам. Не, не, не. Секој има различна рака, не можеш да го ќе се измести, нема Па би не да се принти поврзано за тоа така. големини. Флоу нема да прати. Не, не, не. Мускулатура. Фрихенд. Јако, не сум го знаел. Па и Супер изгледат. Значи, супер изгледат, Да. досадни се не за секој работа. знае да ја носи, Да. досадни се Значи, за работа. супер, кога ќе видам добар Маори, значи стварно сум Да, да. воодушевен, само да не го правам веќе. Ама еве и биомеханика тогаш си правил биомеханика фрихенд. Да. И тоа се прави фрихенд. Некогаш. Да, не мора да, баш да. се, ама Биомеханиката е окей, не ја барат веќе како што беше на времето, Да. а е супер. Да. Ја еве мислам дека не знам ни дали сум имал, брат. А, еве да се надоврзам на сам да си одговорам и дали ќе се согласиш, мене баш ме праша пред некој ден еден ми вика што ти е досадно да правиш или не, му викам казино тематика, брат, чипови, покер, рулет, такви ствари. Тоа некако ми е многу Не, не се повторува, различно е. А Јас ги што немам мислиш за правено многу. лавови, за компаси, ружи, окей, рековме, саат, компас, лав, таа Пројде, шема. 2-3 години и пројде, оп. Пробуваш да ги разубедиш сега ти дојде со некој Ако дојде со иста, ако нешто имам правено или ако е Добро, тоа нормално дека не, да. 80-90% исто или ако е со сини очи, Сини очи. Фак, тоа е Да. страшно, брат. Као прво, не ни поприродно според мене изгледа ако има портокалови очи да се направат жолто, портокалово. Тоа е кој кај си видел лав со плави очи, бе? Он ги става ради жена му или дете, окей, разбирам, ама кич изгледа, не изгледа како што Немој да треба. си Окей, сепак хейтер. Ајде, мислиш дека артистот треба секогаш 100% да е управо? Не, Не. не. Треба да се сослуша и страната на клиент. Да. Така е. Значи, не Клиентот по е секоја секогаш цена. управо. Не е секогаш клиентот Тоа е мит. Они Тоа е мит. не разбираат повеќе од Ироничен нас, бев. факт, не разбираат Ироничен. повеќе Исто од како нас. ја у твоето, ти разбираш у твоята струка, ти Така тоа е, го работиш затоа бев секој ден, ироничен. ма. Ама треба да се сослуша и да му излезеш во Да се- пресрет, во така е, пресрет. пресрет. Ако НЗС можеш да се најде. Да, да се најде НЗС, ако може да се Ајде. Не. Освен кога не. Како беше? Така е. Да. Што вика Симон, клиент е право, у право у Данска. Така Добро, е, така е. Вкусот е лична Така е. работа. Не можеш да Еве, за очите, што ќе му кажеш за очите, ако за жена му сака плави да бидат? Ќе бидат плави. Ќе бидат. Тоа е. Твое дали ќе го постираш, дали нема Така да е, го постираш, така е. дали ќе Еј, ти се лута промовираш. така некогаш ако не Не. постират, ти кажале, Не, ако не постираш. јас кај мене на Инстаграм Не ни постираш многу, у 3 искрено. месеци една слика дали ќе постирам една татуажа, гледам да не ми се повтарат, да ми се различни Така, да, татуажи. Така, така, така. И постирам тоа што сакам, по тоа да ме барат, тоа да го прават. Да, да. Гледам да не ми се повтараат. Добро, ама ми си има десо, мене, еве, пред некој ден ми се деси, ми вика еден клиент: „Зашто си ми ја тргнал тетуажата од Инстаграм?“ Што ќе одговориш ти у таа ситуација? Ја пробав, му кажав, меморија. Не, бе, ама објавена беше више. На Инстаграм, објавена. Ја само архајв. У некој постар пост или? Да, бе, брат, пред 2-3 години. И ја му кажав, не ми беше добар квалитетот на видеото. Мислам, ама што да му одговорам? Ти што би му одговорил? Добро си му одговорил. Ма ти не си го лажел, не си го лажел, брат. Ќе ја гледа епизодава, мисли дека филм сум го правил. Не го лажеш ти, брат. Не го лажам, ама едноставно Тогаш си снимал со iPhone 7. Брат, тоа не значи дека е лоша тетоважата. Тоа значи не може секој ден тетовираме. Не може секој ден да постираш. Да. Може да сакаш колор да форсираш, може да сакаш портрети да форсираш. Не ти одговара сега у портфолио. Така е, тоа не значи дека е лошо. Да, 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 да. Никако. Ние го даваме валјда максимумот. Ете да, тоа е малце у нашава професија и пробувам да го објаснам, не секој го разбира, дека е поише психички, дали се согласуваш работава, дали еве исто би направил тетоважа ако не си спиен, ако си изморен или ако си одморен и фокусиран. Види, сум тетовирал и со 40 температура, мора да дадеш максимум. Јас кај мене за тетоважата. Да, ама притисок е да даваш секој ден максимум. Да, ама моето размислување е кога спремам дизајн, како прво, дали сакам тој дизајн да го имам јас на мене. Е, ете така. Еј, ова е добро, да. Ако мислам дека одговара и на мене и би ја носил тетоважата, ама изведбата, ќе ја правам. Ако мислам дека не ја правам таа тетоважа на мене, не ја сакам да ја имам на мене, на рака, на нога, на грб, нема да ја направам и на клиент. Имам одбивано клиенти, ама малце. Добро, а го имаш оној, еве на англиски ќе го кажам, може да е универзален збор, импостер синдром. Дали знаеш што е тоа? Не. Импостер синдром се соочуваат било кој артист, дали е тоа музичар, дали е тоа глумец, дали е тоа цртач. Импостер синдром ти е кога се сомневаш у твојата способност. Мене често ми се случува, кога не сум сигурен дали сум доволно квалитетен и ќе објавам нешто, ево, можев боле, еј, чекај, скептик си. А Марко од пред 2-3 години да го види тоа што сум го, ќе си рече: „Друже, свака част.“ Ама имам некаде прочитано дека мозокот побрзо прогресира у процент отколку што технички ти можеш да изработиш. Така да ти у главата и у твојата перцепција на работите како треба да изгледаат, многу си по на високо ниво отколку што тоа можеш да го Јас може тоа вчера што сум го тетовирал, да го објавам после 2 месеци. Не, дали имаш импостер синдром, дали ти се случува тоа? Да. Или ми... Да, нели? И мене ми се дешава. Јас може сега да ја гледам сликата и да се мислам 2 месеци дали е окей да ја постирам или дали не е окей да ја постирам. Да, да. Може на додека се прави аплоуд да кажам кенсел, да откажам постирањето и да го постирам и никогаш да не го постирам. Телефонот ми е пун со тетоважи. Ама ред. Тоа е, работиме со таква, не е Секогаш има, барем кај мене, си мислам дека може подобро. Секогаш може подобро. Грешки си наваѓам нонстоп. Исто. Позитивно е, не е негативно, не е некоја кој знае каква грешка. Ретко некогаш да си кажам, оваа тетоважа нема грешка, никаква, перфектно изгледа. И лош сум у сликање. У фотографирање тетоважа, да? Да. Што користиш? Еве, CPL филтер користиш со CPL светла? Да. Да, само тоа, за да нема отсјај, само да нема отсјај. Јас кога го открив тоа, мене ми беше Не, само заради отсјај. Да нема отсјај на тетоважата. Така е. Ама и после дружани се боите се како што треба, црната е црна. Да, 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 да. Тоа е, ајде да појасниме, еве, некој ако гледа, ако не знае, зашо имам нови дечки у студио и сите што дојдоа од артисти, никој не знаеше што е CPL филтер и како функционира, ајде да им помогнеме. Ние не знаевме пред 2 години. Така е. Гледам у камерата. CPL, фотографирање со CPL ти е, значи, на светлото што е усмерено кон татуажата, мора да имаш CPL фолија. Ја има на AliExpress, има било кај. Да нема никое друго светло што нема CPL фолија, гаси се. А на тоа што ти е усмерено кон татуажата мора цело да биде со CPL фолија ставено и на камерата или на телефонот да имаш CPL филтер. Едно без друго не функционираат. CPL филтерот го ротираш. Нема отсјај. И нема отсјај, се губи секаков отсјај. Ако случајно имаш некое минимално светло што не си ставил CPL фолија, ќе има отсјај. Да. Добро го објаснив? Да. Се надам дека ова ќе е поучно. Фала унапред. Да. Сега знаеш. Браво. Да, сега знаете. Многу профи кажа. Не, битно е како ќе ја представиш татуажата. Да, точно. Некои има претероват со филтери, со едит, со Денешно време дотерување, AI, да. Значи ја. Абе, окей, зависи, по мене, вака, зависи за кого ги објавуваш татуажите. Дали за да гледаат клиенти и луѓе или да гледаат колеги. Затоа што, пример, клиент као клиент, клиент као клиент не може Како бе не со можеш? Твои очи да, брат, ме Брат, ќе видиш разлика од тетоважа што отсјајува и тетоважа добро фотната стакло на средина, окей, композиција, зборам за технички, ако не си, технички, еј, овдека, да. Чекај малце, тука сум можел. Правилно, според мене правилно е да постираш за клиенти. Колега секогаш, Мичиш ми го има секогаш ќе ти кажано, најде. Постирај за артисти ми вика. Да, ама артист Работи за артисти. Клиентите не толку се разбираат што е добро, што е лошо. Тоа ми беше зборот. Артист, колега, секогаш ќе ти најде Замерка? Замерка, Ако тоа е позитивно, сигурно му е на место замерката, брат. Може би, 90% од времето. Да. А клиент као клиент не знае он живееме. Од клиенти живееме. Да. Да, не знам технички дали е клиенти, тука добри, фали малце црно или нешто. Не знам. Он ја гледа и топ татуажа. Има Си бил некогаш судија на некоја конвенција? Појма. Еј, не, не се сеќавам, како не сеќавам? Не? Да. Мислам у Риека. Не, Германија, Регенсбург. Кои беа критериумите? Композиција? Да, композиција, да, тематика, стил, тематика, да, изведба, големина, црвенило, да, дали има рана, да, оштета, дали има, дали е оштетена кожа или не. А обично знам за портрети само референца бираат, гледаат, мора да има до татуажата. Немаше референца таму. Немаше референца таму. И никогаш повеќе. Не, зашто? Не, не ми е удобно. Да, зашто е ствар на вкус. Види, ја тоа го зборам цело време. Не е пример од трчање, Усейн Болт, знаеш дека е прв. Да. Ама у музика да збориме, мене ќе ми е една омилена песна, тебе ќе ти е друга, тебе ќе ти е трета. Да. Тогаш сите што се за прво, второ, трето место колор, што освоиле, сите се топ. Да. Да има други тројца суди, другачие ќе ги Другачие ќе биде, да. Така да, дискутабилно, не. Тешко е да направиш ти од 10 врв татуажи, ај одбери која ти е. Да. Тука више ствар на вкус, како што кажав, не е баскет, не е фудбал, да знаеш кој дал кош, кој е овакво. Затоа тешко е, тешко е, после судија, криви судиите, Битола. А? Судија Битола нема аеродром. Да. Секогаш судијата Затоа е притисок, затоа ствари кажа никогаш не би, зашто е одговорност. Одговорност. Треба после пола од да те мразат. Ти се пријатели, да. И непријатели и треба да се објаснуваш. Да, зашто, како? Да, зашто, како? Да, подобро стварно, на страна, да. Не сакам ни со А кај вас има ли конвенции, натпреварувања, такви ствари у вашето Вризарај? Не, ја знам, за семинари знам. Имам другари од Струмица што одат по семинари, да. Има семинари за актуелни техники. Да. Не може више ни у фризерајот више топла вода да се измисли. Све се трендови. И се враќаат трендови и такви работи и све се актуелни трендови се имплементираат у семинари, што како технички се изработи, мислам. А ти семинар си посетувал некогаш, Ичко? Да. Семинар. Да? Семинар, да. Чиф, Милано. На кого? Милано? У Милано беше, не знам која година беше, одамна е. Во самата конвенција имало семинар или семинар само си отишол семинар. Само беше за тоа? 3 дена семинар за тетуирање, само професионални тетуирачи и беше во исто имаше и 3 дена заедно беше 3 дена со пирсинг и со тетуирање. Јас бев само на тетуирање, пирсинг не ми е нешто. Си пробал? Не. Пирсинг не. А би направил некогаш ти семинар? Не. Не? Може семинар да се собереме, ама пријатели, другари, да седнеме, да цртаме, мислам семинар, да си правиме дружба со јадење, пиење и да си збориме, да цртаме тука, така, овака. А мислиш има потреба кај нас? Да. Нон-стоп. Кај нас немало, е, последен пат Мичич пред 7-8 години. Да, ама отворен, јас би повеќе за затворен тип. Затворен тип на семинари, да собереме 4, 5, 10. Маре од Белград прави онака тет-а-тет, двајца, тројца ќе му бидат. И јас знам е за Бил Каналес е од Америка, од Сан Диего, мислам дека беше, он си прави семинари, ама оди, он тетовира јапонско и оди кај него Биг Мес, оди Нико Хуртадо учи да црта, да тетовира змееви. Така да се собереме пријатели, другари, колеги, тука, да, и да си седнеме кај тебе, кај мене, кај било кој у студио и да си цртаме да Ајде, го спомнавме Нико, кажи ми кои ти биле узори и идоли, не знам дали е правилен збор, ама омилени артисти кога си почнувал, кои ти се сега и дали ти се можда истите? Па, истите ти малте се. Не истите. Да, ајде, наброј три, четири, пет. Роберт Хернандес. Роберт Хернандес, и мене ми е топ пет, сигурно. Роберт Хернандес, Пол Бут, Пол Бут. Стив Мор од Канада. Го имаме спомнато нешто тука, Стив. Стив Мур, на него бев на семинар у Милано. Семинар, да. Да, го имам пишано да, да, тука. Да, Стив Get More Tattoos, што му се вика, да, студиото? Get More Tattoos му е студиото, да. Пол Бут, Гај Ейчисон, Филип Лу ми е all time favorite. Значи, најомилен Филип Лу. Не го знам што работи, каков стил на Јапонско. татуирање? Јапан? Да. Е, па тоа е кај мене проблем што следам и пратам само тоа што ми се свиѓа, не сам ми се свиѓа Јапан, да, ама не го работам тоа. Да. Филип Лу ми е истражам малце поише. Најомилен. Филип и Хернандес. Да, да. Роберт Хернандес многу и фрихенд работи. Да. Скоро се му е, скоро се му е фрихенд. Да, страшен уметник, страшен татуирач. Он правеше, мислам, сеа на Франкфурт постер некој пред некоја година го правеше. Лани преклани. На Gods of Ink. Да. Постерот. Беше. Еве, а од реализам? Грајм исто, исто Грајм од The Grime од Америка. Не знам дали го знаеш, страшен уметник, страшен татуирач. Така да кажеш? Небитно, како си стигал тогаш до нив? Почнувале социјални мрежи тогаш? Прво по списанија. По списанија. Прво по списанија. Tattoo Life, Tattoo Magazine, Skin Art Magazine. А цедиња, некои од овие имаат нешто цеди, ти имаш фатено можда време, да, на цедиња која, да, имало. Да, да. Имаш нешто земено Нико цедиња? Хуртадо, Нико Хуртадо, кој беше? Мајк Де Врис, Џошуа Картон беше на времето, многу добар реалист. Се учи ли од цедињата, да, така? Да пробам да најдам некој. Да. Треба да видам, имам дома. Имам ги. Тоа се као што, он дојка работи, објаснува? Да, објаснува од сетап, од игли, од машинки, кои брендови на игли, на бои, како, као да си на семинар, ама како да си на семинар, ама на цеда. И е три цедиња по 3 сати. Значи имаш 5, 6, 7, 8 сати материјал за да гледаш. И полека, значи од почеток до крај. Целодневна сесија. Целодневна сесија, да. Е, баш имам зборено со некои други, како уствари најубаво се учи, кога те татовираат. Да. Се согласуваш? Да. Да видиш како стиска, како зависи потегот кој тоа што ќе го платиш семинарот, за иста цена ќе имаш и целодневна сесија и тетоважа си имаш. Да. И да. Технички семинар, можеш да го прашаш што сакаш. Ќе ти одговори. Точно. 100 пати подобро. Така. Да, да, да. Паметно. Па најубаво да знаеш како ќе те стисне, како ќе те залепи. А што ако тетовираш тука ал позадина на бут? Како ќе видиш? Се гледа. Ќе гледаш, баба. Ќе гледаш, ќе го прашаш, се што сакаш ќе го прашаш. Ма се што сакаш ќе го прашаш. Тука е, да, до тебе, има цел ден со тебе, ден, два, три. Е, ама има некои артисти, еве, мислам дека Залек Сорса ми, го знаеш? Знам го. Ми има некој спомнато дека никогаш не зборувал со клиентот, си имал слушалки, ако сакаш нешто да го прашаш, зборуваш со негова рецепционерка. И дури кога тетовирал артисти, може ова е мит, имам слушнато, кога тетовирал артисти, покривал со нешто за да не се гледа како работи. Можно е, појма нема. Има ги. Тоа е више апсурдно, ги има, да. Премногу е според мене. Да. Као имаше на времето, доста имаше од тетовирачи, ги крија брендовите на боите. Да. Не знаеш со кои бои тетовира. Зашто, за не овакво или спонзори имале со други, па да не... Не знам. Може да и ради спонзорство, искрено, може да и ради спонзорство. Сум гледал по конвенции. Ја верувам дека е ради спонзорство. Зашто ако користеле Eternal, дојат World Famous и нема да им понудат спонзорство. Ме разбираш? Кога одев јас барем на времето по тие појаките конвенции како посетител, немаше спонзорство. Не, немаше толку спонзорирани, беа само Мики Шарпс бои, Мамс, кои беа други, Старбрайт. Сори Мам, тоа, за тоа збориш? Мамс беа прво на времето. Знам дека имаше нешто Сори Мам. Да, Мамс беа. Сега мислам дека Мамс е World Famous или нешто поим, не сум 100% сигурен. Знам дека некоја компанија има променето име. Ајде, имаме една рубрика, малце, десетина прашања, или, или. Да одбереш или тоа, или тоа. Импулсивно, одма, без објаснување зашто. Може? Ајде, може. И да, Магнум или лајнер? Не, сега ќе ме прашаш зашто. Не зашто, Магнум или лајнер? Традишнл или неотрадишнл? Нео. Конвенција или геспот? Не зашто, не како. Конвенција. Колор или black and grey? Колор неотрадишнл или black and grey? Колор. Коил или ротари? Коил. Грейваш или сиви? Тука ми одговори. Грейваш. Струмица или Скопје? Струмица. Струмица или Прага? Прага. Прага? Зашто? Нема зашто. Добре, нема зашто. Ма да не му се налутат у Струмица кој ќе го гледат. Не. Или нема везе, нема да се налутат. Идеме као боди парт бирање. Татуирање на нога или на рака? Дел од рака или дел од Дел од рака или дел од нога? Кој дел? Под лактица или под коленица? Под лактица. Идеме сега као лошо место. Ајде. Не викам дека не би никогаш, туку врат или ребра. Што попрво би одбрал као полесно? Ребра. Ребра би одбрал, врат би. Ребра. Рачно индиго или термал принтер? Термал. Тоа е тоа. Тоа ми се 10. 23-4 години правам на рака. Ја ден денес рачно правам. Имаме три термали у студио. Не може. Губам време. Се запознавам со дизајнот. Да, ама јас претходно ги цртам на таблет, ги спремам, се си спремам на таблет. Истото време ти е потрошено да црвените линии да ги направиш на таблет или на индиго рачно. Да, ама ако ја направам малце помала или поголема, треба одново да правам стенсил. Затоа ќе си, да, да, тачно. Ама принташ пред тоа дизајн, шо? Нема врска. Се е навика. Да. Некако мене и за cover up кога правам, полесно ми е, ќе стиснеш поише на Cover up не сакам да правам. Не? Cover up не изработувам. Не. Одбиваш? Одбивам. И малецко нешто да, и ситно нешто да. Cover up не. Добро, си бара сиви тонови тука, ти као што спомна грейваш. Да. Не сакам, не сум обожавател на cover up. А си правел, сум правел, да. Нормално. Да. Бурјан, нешто сакаш да го прашаш надвор? Па еве, ван темиве за тетовирање. Да, ван темиве малце нешто. Како е животот до Струмица? Градскиот живот. Еве, Опуштен. Струмички карневал имате, сега беше да, пред беше викендот, да, супер. Да. Слушнав многу гости од Непал сте имал. Да, имавме многу е познат, па сега имавме доста од Непал посетители. Сега не, непалци у Кисела Вода претепаа еден кисловодчанец. Да, доста беше посетен, подобра организација од претходно, супер. Беше афтер парти, имаше некое, Кирил Џајковски беше. А, Кирил Џајковски. Супер беше, да. Значи зима замав од година на година, Да. се по сериозно. Стар карневал. Колку години постои, вака, како инфо, чисто? О, многу е стар, сега да кажам, Лупни, бе? Од 300 години нагоре. Многу е стар, да, до бе, толку? Многу е стар, да, да, Ја да. мислев ќе каже Ја мислев 30-тина. Не, 100, не, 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 сад 300 години. Па карневалот е има поврзано нешто со тримери, сега не знам точно како е, може да ми се налутат струмичани. Ма нема врска. Како тримери? Како мислиш? Тримери, тримерски празници. Има тримери кај нас, има во Не знам Струмица, за ова. да. И е во врска со тримери и со Великден има нешто. Не, со Великден нема, пагански е, Само нема во врска. Струмица има карневал? Така? Вевчани има, И сега Вевчани Прилеп има, има. Вевчански, Да, и да. Вевчански е стар, Да, исто. Да, да, да. Прилеп е понов, некој си 20 и нешто години, гледам сега беше у иста дата беа со струмички. Си се маскирал некош? Да. Као шо? Како ти текнува? Најинтересно ни беше да се маскираме додека се собираме кај мене или кај другарите дома, додека се маскираме, додека се спремаме. После кога ќе излезеш по дискотеки, по кафиче, се ти е исто. Претходно цела процедура е Не сум бил интересна. на карневал, како функционира тоа? Парадираш едноставно, се чекате Не, може, на не, широк има сокак? тие што се организирани, си одат, значи пријавени се, има со жирија, со се. Најдобра Има си маска, да, има костим. единечна до групна маска, Аха, значи браво, супер е. Тоа е дел од културата во Струмица. Беше вторник, беше вторник, Вторник го спомнав. традиционално е вторник, ама премесен е некои си 10-тина години, викендашки сабота. Вторник, затоа е уствари вторник Крафт бар, Крафт ради барот тоа е, е да, ради крстен тоа, да, вторник. традиција си останува. Бербери бар. Не, беше више не е. Бербери Беше бар, сега Бербери е бар. Крафт бар. Ти имаш Поздрав за таму Коста. цртано, Да, Коста ми е прв еден од ракав ти е да. у Струмица. Да. Шо е ракавот? Неотрадишно. Не. Да. Има черепи, има Тоа е исто дел од културата у Струмица, тој кафе бар, така? Може да се согласиш. Да. Ти си дел од културата у Струмица. Да. А си размислил некогаш за Скопје? Да се преселиш или као потреба за клиентела или за слично или Не. за нешто? Не, окей, блиско е, секој може да дојде и од Па да, Штип, и да, од да, Скопје, да. и од Струмица у Скопје Доаѓаш доаѓа, често, да. така да често доаѓам, сум бил кај Мичич гостин у студио, у МГ сум бил. И Да. блиско е, не е кој знае колку далеку, па да е проблем или за мене или за клиенти да да треба да се цртат. Спомнавме прееска AI. Што мислиш за алатка како помош за дизајн? И видов, мене ова искрено ме запрепастува. Гледам многу тетоважи што се објавени, а се AI, а луѓе мислат дека се истетовирани. Да. Дури и видеа. Да. Ја цело време викам, снимај видеа, за да не се види дека имаш Photoshop или нешто на фотката. Зашто на видео нема, ама брат, и видеа има што се тетоважи AI, да, да, нереално изгледа. Ќе достигне време кај што артисти ќе градат кариера и градат кариера со AI. Да. Што е страшно. Да. А како алатка за дизајн? Како алатка за дизајн е окей, нема проблем, како што е Pinterest и Google, да. Пошто мене, да знаеш, бидеме искрени, реализам е слика земена од интернет. Да, фотографија. Никој не, да. Да. Ама пак е поприродна некако, пак јас се уште не сум за AI. Едино, знаеш кога ми помага? И кога ја користам AI? Не, не. Кога? Пример, еве, сега у неколку наврати кога ми доаѓаат со стара фотка, портрет. Да. Многу стара во лицка, така? Ти ја скенираш, ја фоткаш, ја зумираш, матна целата. Не знам дали си знаел, аплодирај на AI, Да. кажи му ја избистри ми ја фотка, ти ја прави стакло, истата, не ја сменето ништо. Портрет на куче правев на една клиентка моја и беше кучето лоша, лоша од телефон слика. Да, бе, за нигде, да. Му пишуваш на AI, направи ми ја. Топ. Јас не се разбирам и клиентката она, викам, ако можеш да ја средиш на ChatGPT или на што беше, не знам. Перфектно. У тоа поддржувам, тоа ми се свиѓа многу. Перфектно, да. Тоа ни помага многу. Па и да е целосен дизајн, немам проблем. Знаеш дека има, може да имам спомнато некој од претходниве епизоди? Значи, AI алатки има, ChatGPT има, многу други такви страници, и на една од нив има Paul Booth категорија. Да. И пишуваш, пример, направи ми дизајн со ружа у стилот на Paul Booth, и он ќе ти го направи негов стил како референца. Paul Booth збори за тоа на Гледав на подкаст. Да, има. Затоа го спомнувам. И, он и го тоа е има, cool. Он го има правено тоа. Чим он го поддржува, Да, да, он тоа го е еден од поддржува, OGs од он е од креаторите на таа алатка. Да, да, да. Да. Така да, немам Кој знае против. кај ќе стигне. Не, мене ми е само шо до кај Не ја користам, не користам, ама е окей. Да, да, вакви ситуации. Ако има улеснително на артистите, ако се задоволни клиентите, нема. Мене, еве, сега ми се деси, пак треба многу да се пази, треба многу да се внимава. Сега тетовиравме со даме Астерикс и Обеликс пред некој ден. Сепак тоа е цртан. Немаше толку многу референци на Pinterest и на Google. Астерикс и Обеликс правеа живели со пивата. И ја гледам, на дланките има четири прсти. Отварам стрип, имам Астерикс и Обеликс оригинал, отварам, имаат пет прсти секогаш. Значи, ако не го приметиш тој момент, ChatGPT има проблем со прсти, со дланки. Ако не приметиш, ќе ставевме четири, ни они немаше приметени, ни, ама пак. Да. Во оригиналниот цртач и стрип, пет се, Астерикс и Обеликс се секогаш со пет прсти. Не значи дека е грешно, пак е цртано, ама треба да се внимава. Треба внимавање, да. Сепак е вештачка интелигенција, како што кажува самиот збор и значење на тоа. Имаш некое хоби на страна од тетовирање? Спомна нешто маунтен бајк. Планинарење. Планинарење. Маунтен бајк. Како си поминуваш слободно време, мислам? Слободно време со син ми, со жена ми. Како полниш батерии, така полниш батерии. Да. И чекам сега да се стопли. Маунтен бајк, планина. Браво. Да. У некоја имате клубови, нешто груп? Има, да, ВК Актив. Таму си? Не сум член, ама 80% од членовите ми се другари и со нив. Браво. Супер екипа, добра екипа е. Сега имаме доста планини околу нас, хоби, имаме околу нас доста планини, супер патеки има за возење. И таму сме. Убаво е тоа, секаков вид на физичка активност, да, мислам. Да, да. Нас малце треба, надвор од студио, да исправиме кичма. Да, да. Еве, ти спомна прееска столче, препорачај. Да. Како се викаше столчето? Спиналис. Спиналис. Да, еве, Мичич го има. Ти више две години го користиш, го имам, да, и осеќаш разлика голема у грбот ти за болки у грбот. Да, полесно е многу, подобро. А иначе пред тоа си имал често? Болки у грб, да. Цел ден седеме. Не е платена реклама. Не, малце време, по цели денови седеш. Знаеш дека препорачливо е на 45 минути да правиме пауза и да станеме? Да. А не го правиме тоа. Ја прееска 3,5 сати пауза немав направено. О, јас си правам пауза. На 45? На 45 не, ама на сат, сат и пол си правам пауза. Дали ќе излезам на тераса да гледам некаде, да не гледам цело време у тетоважи од блиско. Имам си конзола со игрички у студио, си пуштам на телевизор, поиграме малку со клиенти игрички. Имам од тие од старото, да тргнеш погледот и Да, да, да. Со свежи очи да видиш татуажа. Да, точно. Да се повлече црвенило, па малце од далеку да ја видиш татуажата. Да размислиш што, како можело да се смени. Да ја фотографираш на пола сесија па да видиш. Еј, го правиш тоа? Го правам, не. Ево, ја порано го правев, добро е тоа. Да размислиш. Не нон-стоп, ама Зашто друго е кој ќе ја видиш вака на Да. Си треба. Ко се снима ова го треба. Више тераме 2 сати. Колку снимаме? Ти кажи ми само за пат како си, брат, пошто е 20 за 10. Би, јас имам сат и пол за Струмица. Ти кажи со време, ако сакаш, ако е доволно, 2 сати правиме муабет, од тие сати 40 сигурно би биле добар муабет, да не. Не бе, ајде ќе привршуваме, ако има уште нешто да пошто сега сепак треба да вози, брат, Нема гајле, јас можам и до утре да зборам. Господинот. Ја имам, чекај, имам неколку прашања што сакам да ги поставам. Што треба да ме прашаш, ајде да видиме. Само не ти ги кажувам. Чекај. Кажи ми, што мислиш за тетовирањето денеска? У кој правец се движи? Дали оди у добар правец? Да, дефинитивно. Дали си у тек со работите? Дали гледаш тет-а-тет? Гледам тет-а-тет од прва. Да. Да. Тетовирањето оди позитивно, супер. Значи, оди напред, се подобар квалитет на тетоважи, подобар квалитет на бои, на игли, на целокупна опрема. Малце од тетовирачи разводнето, секакви. Премногу тетовирачи. Секој што сака да стане тетовирач, може да стане тетовирач за 3 дена. Многу е лесно за опрема, многу е лесно за се. Достапно е, за сите е достапно. Не е како што беше пред, да кажеме, 20 години, пред 15 години. Знаеш како би го кажал ова? Премногу тату артисти, премалце тату мајстори. Поише треба да се посветува време на самата уметност, Да. на дизајни, на квалитет, На квалитет, да. а не на квантитет. Да. И да не се брза и за новите што почнуваат, да не се обесхрабрува. Е, да, тоа ми е едно што би сакал за почетници да Да не се обесхрабруват, да можат, ако дојде, примерно, работи кај тебе или кај мене или кај било кој у студиото, да не е после 3 месеци, 6 месеци, Не, не иде работа. Е, не иде работа, јас си одам, си отварам сам или крај повеќе, не е за мене оваа работа. Не можеш да знаеш за пола година, година, две, дали е за тебе или за не е. Мислам, според мене е одеш за тетуирање all in. Значи, ставаш ги сите чипови. Одеш. Ако не си all in, нема ни тоа да ти врати all in. Како сакаш да ти врати, ако не му даеш значи, се? Мора, жртви мора, Као со женска, мора да си гладен за да успееш, мораш да си гладен. Да. Ако ќе се најадеш, да продолжиш да јадеш. Да продолжиш да јадеш? Да. Или може би да гладуваш после пак. Да газиш, да работиш, да не губиш апетит, да јадеш нонстоп. Конвенции. Конвенции, колку што може повеќе гест-спотови, комуникација, пратење сцена. Комуникација, да не ги гледаш како конкуренција, да ги гледаш како пријатели, како другари, како колеги, дружба, да нема его, Завист, его. Завист, его да нема, да се Добро, ај чекај, шо, извини, шо мислиш за его? Мислиш дека сите го имаме, особено како артисти? Да. Сите го имаме. Не може без его, ама да го држиш на некое нормално. Нормала, да. Мораш да си самоуверен у себе, мораш да си мислиш дека си добар. Тоа е его. Колку, нели, да си кажеш не сум добар, ама пак вредам за разлика од другите сум подобар. Да не преовладува егото. Да, да не преовладува и работа, цртање. Е, тоа ја го зборам, цртање, човек, цртање. Значи, само цртање, дали на таблет, дали на хартија, значи, дали на ѕид, дали на не знам Не може да пробуваш да направиш ружа на кожа, а да не си ја направил пред тоа 10 пати на лист. Кои 10 пати, 100 пати? Да. Мене, значи, цртање, нон-стоп. Имавме пуштено оглас нешто за, нели, за колеги, за артисти. И не пуштаат, имаше еден од Апликантите? Апликантите ми имаше пуштено две тетоважи и три цртежи. И ја враќам, окей, добро, дали имаш уште? И не знам дали беше девојче, ми вика, немам, толку ми се. И ја и пишав, во ред, изработи уште минимум 50 и тогаш испрати ни повторно мејл. После слушнав од други дека јас сум се испонашал дрско и безобразно спрема тој апликант. Мора да црташ. Дека она тоа го разбрала као, еј, види го, овој навредливо ми кажал, ама, брат, од кај е твој каде бе, со три цртежи доаѓаш, аплицираш? Не, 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 не. Или го имаш, или го немаш. Мора, цртање мора. Значи мора. Репетиција, да, репетиција, да, репетиција цело време. Не можеш да бидеш добар кошаркар ако си бил само три пати на тренинг. На игралиште на тренинг. Значи не можеш да бидеш кошаркар или фудбалер или било, или музичар. Ако одеш три пати да свириш гитара, не мора да значи оти ќе свираш. Еве, два бона имаат кажано, кога отишле кај Желе и кај Слаткар оваму да се понудат, со 100 демоа им отишле. Со 100 демоа. Сакам портфолио. И Таско тоа ми вика, Таско ми вика, некој кога ќе му пише, кога ќе му прати две песни, толку имам. Како ја да ти го познам стилот, желбата, страста, по две песни, не можеш. Да. Исправно. Спомнавме нешто преска, дали си размислува за пензионирање? Секој ден. Немој, зашто? Што ќе прави Струмица без тебе? Што ќе, немој. Сакам да татуирам, ама да татуирам по една на недела, на две недели, да. Тоа ќе биде пензионирање? Да. Пензионирање за тебе? Тоа е пензионирање? Нема да прекинам никој пат, додека ме држат очи, раце и грб, нема да прекинам со татуирање, ама сакам да го намалам. Да. Сакам барем да работам кога на мене ми е кејф. Кејф ми е, уште секој ден да одам. Значи, не ни е работата за нозете да ти одат назад кога одеш на работа, да си викаш. Пак си ја, како што кажавме на почетокот, ја работиме најубавата работа што постои според нас, значи, за нас. Јас љубовта за татуирањето си ја имам иста како првата татуажа и вчера што ја правев татуажата, е исто, значи. Браво. И за цртање и ќе седам и до 2, и до 3, и до 5 сабајле ќе спремам дизајн, ќе цртам. Ако треба и пред клиента, ако не е задоволен, ќе нацртам нов, уште еден, уште еден. Добро, ти се дешава да губиш концентрација вака со тек на години? Еве, сега имаш 40 и кусур, не е валјда као на 25-6. Моменти. Моменти се тие. Моменти, да кажеме, две недели, три недели, месец дена немаш волја да црташ, нема, ама сепак. А во секоја професија така. Мораш да дадеш 100% од себе. Пак ќе кажем, и со 40 температура сум тетовирал у студио. Клиентот просто не го интересира. Мораш, не е масло на платно. Ако не ти се допаѓа, фрли го платното, стави ново и цртај. Значи мораш да дадеш, се носи за цел живот. Да, ама мислиш дека 100% од себе. Се даваш секој пат 100% од себе. Некогаш се случува да даеме 80. Да. Е, па тоа ти зборам. Се случува, да. Мора, ама не значи дека секогаш, пак се враќаме на тој импостер синдром, максимумот дека е комплицирано. Не можеш, како знаеш дека 100% Види, кога нешто си го правиш нонстоп, пример, твој стил реализам. Леле, со Влаче зборев, извини. Со Влаче имам зборено за ова. Ми вика, ја сега и да сакам не можам лоша татуажа да направам, ми вика. Да. Значи, до толку сме уходано ние. Би јас 80% од татуажи не мислам на татуажи. Да, тоа, тоа. Си оди. Така, да. Си оди. Тоа како на пејач кога пее, не мисли он на текстот што ќе каже или на музичарот како да свири. Исто и јас. Моторика. Просто си имам, јас си разговарам со клиенти, си цртам, апсолутно не размислувам на татуажата. Секојдневие не стана да, више навика. Ти размислуваш на шишење? На како да. Па види, дискутабилно. Еј, дискутабилно. Да, не е, мора да пратиш, Дали го се соочуваш и со сличен проблем и ти? Мислам, не, мора да размислиш, да направиш концепт, што би се работело, како се, нема сите иста глава. Добро, кај нас, па и кај нас претходно ти е спремно, се и знаеш што треба да изгледа и просто го правиш тоа. Ама тука пак имаш. Види, технички можеби не толку како порано, ако фатам под овој агол, ако фатам под овој агол или нешто. Да, поопуштен си. Тоа не го размислуваш, више махинално ти оди. Туку, знаеш, визуелизација у глава. Мора да пратиш форма на глава, едно, друго, такви работи. Згрешиш, нареден месец ќе ја исправиш, кај нас нема исправување. Да, ама доволно е еднаш кога згрешиш и да не ти дојде пак. Да не ти дојде пак. Да, не значи дека има до толку. Расте, значи не е нога, па и кај нас порасне, ама пак можеш да поправиш, да. Тачап ќе ти дое. Да. Еве, уствари се дешава да утнеш, се дешава. Секој ден утиња, тоа се ситни грешки што само ние ги приметуваме. Утка е се што не е принтер. Јасно. Човечки грешки се тие, што даваат убавина на татуажата да е посебна. Несовршеното е најдобро. Ете така. Еве, Не целам, јас не целам кон совршено. Совршеноста е уметност, е фейк, брат. Да. Не постои совршено. Да. Еве, линија повлечена со лењер, ти е нема душ, ама да повлечеш линија права со рака, ќе има шмек у нејзе. И поише ќе ја сакаш таа. За тетовирање збориме ли? Општо за се. Општо. За тетовирање и цртање збориме нормално, да. Ичка, кажи ми дали има нешто што во овој пат вечерашен не спомнавме, а сакаш да спомнеш у твојот животен пат, тетовирање и слично. Не спомнавме колку добро пројдовме. Да, стварно, да, имаше супер, трема на почеток, трема, ама да, ама опуштено, окей. Така? Да. Мило ми е, брат. После месец-два пак се враќа. Така е, може, може. Да, може со некој со некој заедно. Заедно, да. Не сме направиле таква епизода до сега. Имаме кадри, можност за уште еден микрофон? Да. Браво, брат. Браво, брат. Не, лајв. Не сме спремни за лајв. Не сме спремни за лајв. Значи, опфативме се. Од прилика. Се надевам да, ако не ќе има втора епизода. Ако не ќе има, ќе има секако. Кажи ми сега за на крај, кој би сакал да видиш следен на Тет-а-тет? Наброј неколку. Тројца. Не мора само од тату индустрија, може и сликар да е. Да, мешаме некојаш, нели, графити цртаче, последниот Миле Срк. Ама ајде, ако не ти текнува, кажи тату артисти. Тату артисти, двајцата не се тука. Да. Митко и Алпин. Еве, ќе ги универзумот би сакал да Алпин да го видам на И ја би сакал Алпин да го видам. И Митко секако. Страјк сакам да го видам. Брат, сите ова ми го зборат. Значи, сакам Страјк да го видам, пошто има и да кажува и за графити, и за тетовирање, и за музика, и за се. Види, ја тоа на кој да ме праша, сум го кажувам, Страјк нема никаде никогаш да дојде. 100% верувам у тоа. Зашо он, еве, ајде, нека ми се извини ако го цитирам, он тоа што сака да го каже, го кажува преку музиката. И е доволно. Тие што знаат, знаат. Знаат, да. Има што да каже, да, факт, ама не е човек за на камера, не сака да се експонира. И еве, може би некогаш, ајде, има минимални шанси, ако има минимални шанси да дое, ја у оваа емисија би зборел најмалце со него за музика, би зборел за тетовирање и за цртање и за скејт. Да. И он е вајар по струка, има средноуметничко вајарство. Супер, не сум знаел. Така да, не знам. Може би сега не е правилно време и според мене ја да сум негово место не би искочил никаде, мислам. Времето ќе си покаже само. Музиката, тетоважите што ги носат луѓето, оние од тие луѓе што спомнавме, што не сакаат да се експонираат со делата, што не ги Респект така да, за тоа. Тоа е респект за него, да. Да. Тоа е тоа, Ичка, да си жив и здрав. Ичка, фала многу, фала на покана. Фала што дојде. Нареден пат повеќе. Опа! Маичка имаме, вајда ти е точен привезок. Здраве, си носиш, ќе видиме дали е добра. Фала. Пуно. Да си жив и здрав, брат. Фала. Фала ти. Па нареден пат повеќе. Така е. Живи и здрави. Чао, чао Скопје, чао Македонија. Поздрав.